Мют, 1, 1, 2. Чекай, много е јако. 1, 1, 2. Тест. 1, 2, 3. 1, 2. Еден, два. Тест. 1, 2. Шо? Да, мутирај. 1, 2. Тест. 1, 2. Тест. 1, 2, 3.
Тест, тест. Тест, прво тест. 1, 2, 3, тест. Тест, тест.
Тест, прво тест. Идем на YouTube. Тест. Тест, прво тест. Nije. Ako je snimač, prvo. Da. Тест, прво тест. Тест, 1, 2, 3.
Тест. Дали од... Само не знам од кој микрофон се слуша од некаде, ама не знам од каде. Ај. Да. Тест, прво тест, 1, 2, 3. Тест. Добар ден. Функционира микрофонот, така? Орете микрофонот, така? Добро. Добар ден, моето име е Ивана Најдоцка, програмска директорка на Институтот за демократија. И би сакала од името на институтот да ви посакам добре дојде на денешниот настан Промовирање на конструктивниот капитал во Северна Македонија. На почетокот би сакала да им посакам добре дојде на гостите од воведниот панел, кои веднаш по моето обраќање ќе ги дадат своите воведни забелешки. Господин Џон Кај, програмски офицер за Европа и Евроазија на Центарот за интернационално приватно предпријатие, господин Јарек Бус, офицер за економски прашања од амбасадата на Соединетите Американски држави, и господинот Фатмир Питики, вице-премиер на владата на Република Северна Македонија.
Ви благодарам за вашето присуство, како и за вашата поддршка и соработка во спроведувањето на нашите активности. Овој настан е еден од последните активности на вториот проект, адресирање на корозивни капитали, кој Институтот за демократија го имплементира од почетокот на јули 2021 година, со финансиска поддршка и исклучителна соработка од Центарот за интернационално приватно предпријатие. Господине Џон Кај, ви благодарам за досегашната соработка и влог на вашиот тим од сайт за реализација на сите tailor-made активности на Институтот за демократија, кој ги вклучува во неговата работа. Денес имаме, ги промовираме нашите 3 проектни продукти. Тоа се 3 документи кои се фокусираат на теми поврзани со промовирање на конструктивен капитал и соодветно адресирање на корозивниот капитал. Трите анализи се продукти од работата на исклучително компактната работна група, формирана во рамки на овој проект, чии членови се исклучителни експерти во своите области. Би сакала да им кажам благодарам за целиот труд и посветеност. Тоа се господинот Драган Тилев, господинот Зоран Јовановски, господинот Виктор Мизо, господјата Силвана Мојсовска, господинот Златко Ветеровски, господинот Јоханес Хајдекер, господин Патрик Мартинс и господја Јелена Арсова. Уште еднаш ви благодарам за исклучителната соработка и посветеност. Од тука, првиот документ на кој работеа Драган Тилев и Зоран Јовановски и Виктор Мизо, FDA Screening Mechanism in North Macedonia, Why and How, се фокусира на предизвиците и потребите од воспоставување на скрининг механизам за директни странски инвестиции. Затоа повеќе во првиот панел, кој ќе биде модериран од нашиот раководител господинот Зоран Нечев на Центарот за ЕУ интеграции. Воспоставувањето на овој механизам е од големо значење, особено сега, кога се случува војна на европскиот континент и вклучување на Северна Македонија кон санкциите на Европската унија за Русија. Сепак, уште поважно е истиот како ќе се имплементира, бидејќи од инструмент за заштита на стандардите на македонскиот стандард може лесно да стане инструмент за корупција. Вториот документ, Implication of the EU Carbon Border Adjustment Mechanism on North Macedonia, се однесува на механизмот за прилагодување на границите на емисии на јаглерод диоксид и импликациите од неговото воспоставување во ЕУ на Македонија. Автори на овој документ за јавни политики се господин Зоран Ветеровски и господја Силвана Мојсовска. Оваа тема ќе се разговара на третиот панел, модериран од господин Сергеј Зафировски, партнер раководител на Insider ID. На истиот панел ќе го промовираме и документот чиј автор е господин Јоханес Хајдекер, во кој се објаснуваат процесите во рамки на синџирот на производство и снабдување и се даваат препораки како може да се зголеми учеството на македонските компании во европските синџири. На крај, нашите партнери од Софија, Центарот за демократски студии, ќе ја презентира публикацијата Демократијата што испорачува. Промовирање на конструктивен капитал во Бугарија и Северна Македонија. Уште еднаш му благодарам на донаторот, Центарот за интернационално предпријатие, за довербата низ годините, за градењето на иновативниот пристап и слободата да се фокусираме на темите кои сметаме и цениме дека се од исклучителна важност за нашата земја. Драги колеги, партнери, соодработници и гости, вашето внимание го отстапувам на господинот Џон Кај. Повелете. Hi, good morning, everyone. Dobro utro. I'm very pleased to be with you all here today in Skopje, which is generally one of my favorite places in the world. My name is John Kane, as already introduced. I'm the program officer for primarily Central and Southeastern Europe at the Center for International Private Enterprise, or CIPE, as we call it, which is a nonprofit in Washington, D.C. that's a core institute of the U.S. National Endowment for Democracy. We're also an affiliate of the U.S. Chamber of Commerce. We work around the globe with our local private sector and civil society partners to work on initiatives at the intersection of the business community and democratic governance. So one of those real focus areas that we're here to talk about today is about the accountability of investment. CIPE, several years ago,
coined two terms that we've used in a lot of our research, or rather the think tank arm of SIPE, that we talk about corrosive capital and constructive capital. Corrosive capital is investment coming into markets that lacks transparency, accountability, and good governance will really benefit to local stakeholders and can have an undermining effect of local rule of law. We came about kind of coining that term and defining it out of a lot of consultations with local business organizations, chambers of commerce that we work with across the globe, in that they were seeing these kind of investments coming in that many of their members weren't aware of, they weren't benefiting them, and perhaps had a compounding effect on governance gaps or even corruption locally. Based on kind of those initial findings and some of the reports that we had put out coining these terms and whatnot, we set out on a variety of initiatives across just about every region of the world in partnership with local think tanks, chambers of commerce, et cetera, to try to both research corrosive capital, understand it, but also try to work together on dialogue to provide recommendations to attract more constructive investments, constructive capital into emerging markets in particular. So that's the reason that we're here today and really started this initiative almost 6 years ago with our partner, the Institute for Democracy. And I think that we're particularly interested in the three policy papers that we're going to be talking about today, because I think they outline very concrete and practical recommendations to take advantage of opportunities that North Macedonia has to mitigate some of the effects of corrosive capital, but perhaps even more importantly, due to North Macedonia's geography and political positioning, take advantage of real opportunities to attract constructive investment into the economy through localization of supply chains, taking advantage of green incentives, et cetera, all of which are in the wonderful publications you can find outside the door. I want to thank again our local partners, Institute for Democracy, the Center for Study of Democracy in Sofia, who we also have a close relationship with, indeed all the working group members who have had the pleasure to meet on several occasions, and all the organizers and our good friends at the US Embassy, without whom many of these projects would not be possible. And I really look forward to all the different panels today to hear about the recommendations to really support North Macedonia in having a more accountable investment environment that helps local business and builds upon good governance. Thank you all very much. Thank you. Ве молам господина Јарек Пус за вашето воведно обраќање. Please take the floor. Good morning, everybody. On behalf of the US Embassy, let me say thank you for inviting us to participate in this event. Investment screening in particular is something the United States takes very seriously. We are thrilled to be here in support of the good work of the Institute for Democracy and the Center for International Private Enterprise. Of course, there is no one-size-fits-all approach to investment screening. Each country must look at its own circumstances, its own institutions, and its own needs to create its own system. And that is why the cooperation between SIPE and the Institute for Democracy is so important. North Macedonia needs local experts to design a tailored solution for this country. The United States stands alongside other international partners to offer advice and lessons learned from our own experiences, but ultimately, you must own the system. Taking responsibility is what investment screening is all about. I could talk at length about security concerns, protecting critical infrastructure, and maintaining trust in key parts of the economy. But I would like to make a broader point. Investment screening is a statement of agency, of taking responsibility for the future. When successfully implemented, it will show a determination to prioritize long-term prosperity over short-term convenience or illusory gains. In addition to improving national security, it will be a sign of political maturity and responsive governance. That is what the people of North Macedonia are looking for and what they deserve. They, like citizens the world over, want governments that function properly, deliver real and transparent benefits, and have zero tolerance for corruption. They want an end to party patronage.
They want leaders who care more about the welfare of their fellow citizens than they do about scoring political points, enhancing personal wealth, or expanding power. It is what every citizen in every country deserves. Progress is a long road. The United States labored under the weight of an extensive spoils system for over 50 years, in which federal civil service jobs went to political supporters, party members, and family and friends of the winning administration, until such practices were outlawed in 1883, 140 years ago. And it is fair to say that no country is completely immune from the challenges of corruption or self-interested politicians. What is the answer? Although there isn't one single magic solution, a silver bullet, as we say, I believe institutions are key. Strong, independent institutions, properly designed, can resist the tendencies of those who would abuse the system and even hold them accountable. We need to design institutions whose structure, scope, and purpose encourage good governance and advance the rule of law. We are here today to learn about just such an initiative, multiple initiatives, and I look forward to hearing from the presenters, particularly about the mechanisms for investment screening that can, by design, promote national security and economic prosperity. But designing quality institutional practices is only half of the equation. Any institution ultimately can only be as good as its people. Even the best design will fail if those charged with implementing it do not follow through. So how do we create a culture of accountability? Changing the culture of corruption starts with commitment from top to bottom to have a zero tolerance policy toward exploiting the system. Although we may not always be able to change others' behavior, we can start with ourselves. Am I honest? Would I take a gift to give someone a favor? Will I follow procedures, or do I want my friends and contacts to help me bend the rules? It does no good to decry corruption if we are really just waiting for our own turn to exploit the system. So let us do the things that lie in our power. Let each of us commit to conducting ourselves with integrity, even when it's hard. Let each of us work to design institutions that will promote good governance. And let us join our efforts and maximize our impact until we see our societies delivering the justice, peace, and prosperity we are hoping for. I'm grateful to be on a stand with allies who care very deeply about these things. Investment screening is part of this great whole. I'm pleased to be a part of it. The United States will always support North Macedonia's efforts to stand up and take responsibility for its security and prosperity. Thank you for your many efforts in furtherance of that goal. Thank you very much. Јарек, вице-премиере Битики, ве молам за вашето лично враќање. Благодарам. Прво благодарам за поканата, за да учествувам на една ваква конференција, која што сметам дека доаѓа во прав момент на отварање, на широко отварање на дискусијата за што е конструктивен капитал во Северна Македонија и евентуалното отстранување на сите влијанија на како што ги нарекувате корозивни капитали кои што можат евентуално да влизат во нашата земја. И веројатно ќе се насочам на одредени работи, но денеска би сакал да зборам за тоа што вие го имате направено и за кој што сум навистина благодарен, затоа што не само ги отварате темите, туку давате и предлози. Уште повеќе се радувам што во сите три документи кои што ги имате разработено, имате вклучено луѓе кои што разбираат што е праксата, но и што се институционалните капацитети или имале одредено искуство со да бидат дел од институциите, но знаат и што во реалноста може приватниот сектор да биде. Но уште поважно е што се наоѓаме на почетокот на преговорите со Европската Унија, во кој што исклучително е важно да имаме јасен консензус и голема инклузивност како за целиот процес, така и за нашите државни цели и придобивки кои што ќе ги добиеме од процесот на преговори.
целиот овој процес сметам дека е недоволно јасен за сите, дека овој процес не го правиме за ниту еден друг, туку го правиме за самите себе. На ова, веројатно, низ него ќе треба да се подсетуваме цело време. Дека процесот на преговори и усогласеноста наша го правиме само за нас себе си, за никој друг. Бидејќи на моменти звучи дека бирократскиот јазик кој што се користи, обемноста, притисокот за промена кој што ќе мораме да ја направиме, како и за европските институции кои за истото ќе не држат отчетни, може да звучи дека ќе ја помотат јасноста на тоа за кого сето ова го правиме. И јас ќе повторам, ова го правиме за нас себе си и за следните генерации, за никого друг. Не за некој кој што живее во Белгија или во било која земја на Европската унија. И сите реформи кои ни следат, треба да ги спроведеме, истите да ги следат, да ги следи промена на навики и секако, ја рек, на свеста наша, на сите до еден. И затоа, навистина, уште еднаш ќе поздравам работата на Институтот на демократија во делот на приближување на земјата кон Европската унија. Особено затоа што отварате теми кои што ќе значат промена на нашата свесност. Темите кои ги покриват документите кои денес се промовираат директно, ги допираат и регулативите со кои Македонија ќе мора да се усогласи во престојниот период. Војната во Украина секако го насочи фокусот на Унијата на политики со кои треба да се обезбеди безбедно и непречено функционирање на економијата, и тука механизмот за скрининг на директните странски инвестиции или FDI screening mechanism е од особено значење, и поради тоа ова регулатива е дел и од стратешкиот диалог со САД. Тоа значи дека владата го има идентификувано како таков и секако е спремен тоа да го направи. Но овде пред да влезам во документот, сам би сакал да нагласам одредени работи кои што и владата последните 2 години ги има превземена. И затоа се радувам што оваа дискусија, оваа конференција доаѓа во право време, зашто наскоро ќе бидат промовирани истите тоа што 2 години го работевме. Пред некаде година и пол излезе извештајот на State Department, во кој што има еден дел за FDIs и поддршка на инвестициите, кој што, како секој друг извештај, утврдува кој е реалната состојба. И имаше 2 клучни сегменти кои што мене ми оставија впечаток. Едното е дека даваат позитивно гледање на тоа што од многу центри кои што се занимаваат со поддршка на инвестиции во државата се сведува на едно место, полека, и тоа е кабинетот на заменик председател на влада за економски прашања и инвестиции. И второ, велат дека но секако останува загриженоста на вклучување на различни нивоа под, што може да биде елемент за можно корумпирање на системот за поддршка на инвестиции. И секако, такав извештај имаше низа на други елементи, ама парафразирано вака изгледаше, да не кажам за да не звучи пред камерите што точно предпоставувате. И ја тогаш реков, добро, како се ова да го адресираме. И тогаш со тогашниот директор на Фондот за иновации и технолошки развој му реков, видете, мораме, затоа што секогаш блеймот е на човекот, мораме да најдеме нешто што ќе ја извади кривицата од човекот. И направивме еден предизвик и денеска сме на 90% готови со продуктот. Од 1 јануари 2023 ќе бидеме прва земја во регионот, можеби подалеку, кој што ќе воспостави дигитален асистент базиран на вештачка интелигенција за поддршка на инвестиции, тоа е за давање на информации за инвестиции во нашата земја. Наместо
да добивате 20 различни луѓе кои што ќе ви дадат 20 различни податоци за да евентуално профитираат со дополнителна информација која би ви ја дале, ќе го имате дигиталниот асистент кој што ќе ви зборува на 3 јазици, значи уште попаметен од вообичаено луѓето од другата страна, на англиски, на македонски, на албански. И згора на тоа ќе добиете целосен извештај со чекорите кои што треба да ги пројдете за да дојдете точно кон целта, тоа е да добиете подршка од страна на владата за одредена инвестиција. Независно дали е тоа странска или е домашна, затоа што знаете ние пред 5 години ги усогласивме политиките за еднаков пристап кон добрата на државата и за странските и за домашните инвеститори, и затоа ги третираме како инвеститори само. Но јас сметам дека секако во овој момент на воспоставување на таков механизам, FDI screening механизам би требало да биде. Но кажувам дека подлогата е ставена, во моментот кога тоа ќе го промовираме, мислам дека сите позитивно ќе бидеме изненадени, како што јас сум позитивно изненаден што се нуди таа алатка. И тоа не е затоа што луѓето не ни се битни, но затоа што треба да сватиме дека во ерата на 4-та индустриализација треба сите да се промениме. И дека улогата на луѓето ќе е битна, но не е одлучувачка. Затоа што владењето на право не е различно гледање на истите правила за различни пободи. И вториот момент, кој што веќе година дена го работиме, е со Светска банка во воспоставување на Management Information System за State Aid. Тоа има 3 клучни моменти. Прво, дигитализирање на 11 процеси, на 11 различни институции кои што оперираат со механизмот на State Aid. Второ, обезбедува контрола на искористеноста на механизмот државна помош, кој што се користи при подршка на инвестиции. И трето, најбитно, овозможува алатка за следење на ефикасноста и ефективноста на државната помош, која што се користи за подршка на инвестиции, но не само, туку и на други политики, затоа што видов во извештајот вие ги напоменувате токму сите институции кои што оперираат со механизмот на државна помош. Например, ние никогаш не го сваќаме или не сакаме да го сватиме дека Министерство за земјоделие и нивните агенции оперираат со најголемиот механизам и најголемите фондови за државна помош, кои што годишно ја дават, но никој досега не зборува за ефикасноста и ефективноста на тој механизам. Денеска да имам јас на располагање да подржам со 150 милиони евра компании од приватниот сектор, знаете каков буст ќе направиме на економијата? Ние даваме 150 милиони евра во земјоделие на изминатите 10 години, а се соочивме заради кризата во Украина на недостаток на храна и затоа што сваќаме дека производството во земјоделие се намалува наспроти зголемување на субвенциите. Тој механизам е клучен за да сватиме дека каде одиме и какви политики креираме. И затоа навистина го поздравам, затоа што сметам дека FDI screening mechanism е дополнително на се ова што ќе се постави, затоа што ќе се постави една за секогаш, за да се елиминираат внес на корозивен капитал, кој што не би сакале ние воопшто да го имаме. Иако неформално можеби ние ќе го користиме, затоа што имаме сосема промена на начинот на како ги третираме инвестициите оперативно, сметам дека имањето на таков механизам со двете други алатки кои што ги кажав, ќе додаде на зголемување на транспарентноста, отчетноста, но и зголемување на кредибилноста на самата држава за третирање на инвестициите во земја. Затоа што ја не го гледам и затоа можеби една од работите во кои што би сакал различно да ги гледаме, ја не ги гледам FDIs различно него домашните инвестиции. Корозивен капитал може да имате и кај домашните инвестиции.
И затоа мислам дека механизмот е битен, а инвестициите исто така се битни и треба да ги гледаме. И затоа овде сметам дека станува збор за хоризонтална активност која опфаќа и се протега со надлежност на повеќе министерства, истовремено представува и осогласување со ЕУ законодавството. Ке бара и хоризонтално владино покривање, секако и соработка со коморите, граѓанскиот сектор и останатите чинители или стейкхолдери. И овде навистина сметам дека Северна Македонија може да биде пионер во регионот за воспоставување и имплементација на FDI screening mechanism, и тоа е предизвик кој што ја лично го прифаќам. Покрај ова, денеска ќе се зборува и на втората тема, тоа е Carbon Border Adjustment Mechanism, кој се однесува на предизвиците со кои ќе се соочиме со вклучувањето на регионот во развојот на трговските и даночните политики на Европска унија, како што е механизмот за прилагодување на границите на емисија на јаглерод диоксид, што ќе гарантира економски развој кој ќе ја следи зелената агенда. Ние сме мала земја, но секогаш велам, независно на големината на земјата, влијанието позитивно или негативно секогаш може да биде големо. Се надевам дека во овој случај ќе научиме како може да биде позитивното влијание многу поголемо без разлика на големината на земјата. А за крај, темата која повеќе од една година сметам дека е една од најважните за дискусија и спроведување на мерки е кон насока на nearshoring, кој сметам дека е излез од кризата и можност за зајакнување на целиот регион преку зајакната интеграција на компаниите од земјата со европските синџери за снабдување. Имав едно прашање пред одредено време, ми вика да зборувате за nearshoring и за value chain, ама вие сте толку мали. Викам да, замислете, сме толку мали, но замислете го чипот колку е мал во една кола и затоа нема производство на автомобили никаде во светот. Толку сме важни и ние за различните индустрии. И можеме уште поважни да бидеме. Не зборуваме за големина на земја, не зборуваме за колку луѓе имаме, дали ние ќе успееме денеска да се поставиме на мапата во секторите во кои што се битни наредните 20 години и кои што ќе го донесат развојот наредните 20 години. Ја пред да влезам овде, зборував со господин Мизо, ама го зборував и во понеделникот, и зборувам последните 2 недели за работната сила, и некој се лути дека сум доволно искрен за да кажам дека имаме функционално неписмени во Агенцијата за вработување, како тоа биле образовани, а биле функционални неписмени, да. Затоа што ако иднината се заснива на 4-та индустриализација, а повеќето од нас не разбира што значи вештачка интелигенција, мегатроника, роботика, machine learning, Internet of Things, значи треба да почнеме да учиме за да се прилагодиме. Затоа што тоа е иднината во која што сакаме нашите деца да растат, но и ние да уживаме од благодетите на таков раст. И затоа промената почнува од самите нас, а не од другите. Но првиот факт е да признаеме кај се наоѓаме. И затоа, почитувани, денеска големи теми имате на дневен ред. Јас на вистина сум отворен да зборуваме и денеска политичар како мене не треба подолго да зборува тоа што зборував, туку повеќе да слушна. И затоа за сите следни говорници со задоволство ќе ве слушам, затоа што сметам дека тоа што треба само да го знаете е да ја пренесам дека мојата посветеност на овој процес и за овие механизми е целосна поддршка, давам поддршка и секако отворена врата не само за граѓанскиот сектор, туку за сите кои што сметаат дека може да придонесат за подобро утро. Благодарам.
Ви благодарам за убавите зборови, благодарам за искажаната поддршка и од сето ова искрено се надевам дека многу скоро ќе ги видите резултатите од сите активности она што имате вложено во алатките кои што ни ги презентирате. Ви благодарам Јарек и Џон за вашите излагања. Ова е во ведниот панел. Ве молам за малку трпение да се променат гостите за следниот панел. Посакувам убава работна атмосфера и убав ден. Може да почнеме. Благодарам на воведничарите. Мислам дека слушнавме многу добри поенти и јас сум задоволен од она што го чувме, бидејќи во насока на она што веќе година дена го работиме. Она што е многу интересно, барем она што мене ме прави многу среќен како човек кој што го раководеше целиот проект, е што самиот донатор ни даде слобода да избереме темите на кои што ќе работиме. Не сакавме ние тоа го направиме арбитрарно, ние да одлучиме на што сакаме да работиме и понатаму да ги најдеме експертите во одредените области. Туку формиравме, она што Ивана го напомена, формиравме вид на работна група. Јас сакам да кажам повеќе како дружина, отколку работна група, во која што седнавме ги разговаравме сите оние елементи кои ни се потребни и кои што ќе бидат битни и поврзани со процесот на европска интеграција, кој што нели сега е во полн ек со објаснувачкиот скрининг, но и кои што ќе имаат ефекти врз економијата, можеби не во моментов, но во периодот што следува. Така да и изборот на темите е во таа насока. Многу од овие инструменти веќе одредени постојат во Европската Унија, но не постои некоја ургентност да се имплементираат во нашата земја, но она што ние од страна на Европската Унија, но она што ние сметавме дека е нужно потребно, особено гледајќи во која насока нели светот се движи. Кога почнавме прв пат да разговараме за FDI screen, малце една генеза назад да се вратиме, она што предходниот проект го работевме со SAIP, адресиравме корозивен капитал кој што доаѓа од Кина. Фокусот ни беше на автопатиштата и направивме една детална анализа на тоа како се одвил процесот од вклучување на договор, кои се сите елементи кои што недостасувале при имплементација и кои ќе бидат ефектите врз нашата земја до крајот на самиот проект. Она што тогаш го разгледувавме и утврдивме дека се повеќе и повеќе имаше и разговори не само во Европската Унија, туку и пошироко, дека потребен е механизам со кој што може да се превенира влез на ваков корозивен капитал. Тоа беше едно година и пол, две од денеска. Се уште темата не беше актуелна, самиот процес на воспоставување на тој механизам не беше актуелен, но некако целото внимание се сврте во моментот кога Русија ја нападна Украина. Некако сето ова доби многу поголема
поголема смисла. И некако утврдиме дека сега најдобар го погодивме моментот за да работиме на воспоставување на еден таков механизам. Во меѓувреме, од приоритет на Европската унија стана и приоритет на НАТО земјите, а ние како земја членка нели треба истото да го имплементираме. И дали од тоа што нели нашата дружина почна да работи на оваа тема, некако темата се воспостави дека ќе биде предмет на или една од работите на кои што ќе се разговара во диалогот со стратешкиот диалог со САД. Сега имаме готов продукт. Нашите, јас сакам да ги наречам трио фантастико. Не ни е избалансирано пород, но така испадна работата. Овој продукт го работеа во последните неколку месеци. Драфт заклучоците беа презентирани на најголемата конференција за FDI скрин механизмот во Упсала, во Шведска. Оваа група беше присутна таму, имавме панел на кој што ги презентиравме драфт заклучоците. И понатаму врз база на фидбекот кој што беше даден, продолжија да работат на финализирање на овој продукт. Сега конечно имаме продуктот. Имаме 3 врвни експерти кои што работеа на него. Секој има околу 10 минути. Последниот панелист Ивана Гардашевич ни качи температура во последен момент, така да не ќе можеме да ја приклучиме. Незиното излагање беше во насока на тоа како Советот за регионална соработка во Сараево, исто така како дел од Common Regional Market, го гледа овој механизам како приоритет и какви активности превземаат земјите членки на RCC за да се воспостави овој механизам. Требаше да го опфатите регионален контекст, но температурата ја спречи. Како и да имаме 3 врвни експерти кои што се присутни, кои што од економска и од повеќе институционална перспектива ќе ни кажат кои се причините за воспоставување на овој механизам и како овој механизам треба да се воспостави. Нема да одземам повеќе време. Зоран Јовановски е прв, 10 минути. Благодарам. Благодарам. Најпрво им благодарност до организаторите за можноста за учество на оваа конференција. Би сакал на почетокот да истакнам дека моето учество и ставовите што ги заставувам се лични, значи не наставувам како представник на одредена институција. Како што и можевте да видите, и веројатно си земавте примерок, заедно со почитуваните Драган Тилев и Виктор Мизо, значи во организација на Институтот за демократија Societa Civil Скопје и со поддршка на американскиот САјП, значи ние напишавме еден документ, скрининг механизам за странски директни инвестиции во земјата, зошто и кога. Во овој контекст, јас ќе се обидам да зборувам за основните концепти и за некои можни дилеми во рамки на темата, да се обидеме да ги структурираме работите кои што изгледаат на интуитивно ниво едноставни, меѓутоа некако да ги ставиме во некаква рамка. Она што е интересно е дека ова е прво јавно дебатирање на оваа тема, таа мислам дека е сосема нова за македонската јавност. Најпрви, она што сите го знаеме, значи странските директни, прво знаеме дека воопшто најдобриот начин за една економија да се развива, да се отвараат работни места, да има одржлив развој на подолг рок е преку инвестиции. И тоа е сосема јасно. Во услови кога капацитетот за домашни инвестиции е релативно ограничен, нормално се направат сите напори да се привлечат странски директни инвестиции, тоа го прават сите. Бидејќи го прават сите, постои жестока конкуренција, што повеќе да се привлече, дури и во давање на што поголеми поволности за странските инвеститори потенцијални, што и наликува нели на она што се нарекува трка кон дното. Знаеме што значи странските директни инвестиции, носат нов капитал, трансфер на знаења, нови работни места и така натаму. И сега, знаејќи го сето ова,
некој може да си го постави прашањето, па зошто тогаш би се оведувал некаков скрининг механизам кој што би правил проверка и селекција на странски директни инвестиции? Нели тоа има и своји други страни. Заради, да речеме, на поедноставување на целата работа и многу вака јасна визуализација, илустрација, јас ќе посочам 3 ситуации. Прво, да замислиме дека имаме компанија која што произведува технолошки софистицирани производи за македонската одбранбена индустрија, да речеме. Ако утре дојде странска компанија од било каде, дали и сака да ја купи таа компанија наша македонска која што произведува вакви високотехнолошки производи за одбранбената индустрија и доаѓа сака да ја купи македонската компанија, тоа ќе значи дека странската компанија ќе се стекне со пристап до таа висока технологија. Дали е тоа во ред? Дали треба да се дозволи, бидејќи кога тоа ќе направи, нашата одбрана станува поранлива одошто поинаку. Втората ситуација. Да речеме дека доаѓа компанија од странство и вика кои се трите најгледани телевизии во земја. И вика тие 30, окей, сакам да ги купам сите 3 во пакет. Не прашам за пари. Ќе ги купам. Со самото тоа, таа нова медиумска, тој медиумски магнат, да го наречеме, се стекнува со можноста да влијае на тоа како јавното мислење ќе се обликува во земјата и со самото тоа да влијае во насока на носење на одредени важни, суштински, стратешки важни и политички одлуки во земјата. Дали тоа треба да се дозволи? Ако треба, не треба, како, низ која процедура и така натаму. Трета ситуација. Секој од нас кој што патува со авион знае дека на аеродром поминува низ рамката која што е детектор за метал. Јасно не е на сите, таа треба да спречи некој да внесе во авионот оружје, огнено оружје, ладно оружје и со употреба на тоа оружје да стекне контрола над начинот, над одлучувањето каде, како, што ќе прави, како ќе се движи и во која насока авионот. Значи, рамката треба да обезбеди сигурноста, редот во авионот и безбедноста на патниците. Сега, ова, како визуализација, не носи до терминот корозивен капитал. Има различни дефиниции, јас ќе посочам само, мислам, стварно има една лепеза на дефиниции, кои се клучните елементи. Рековме, прво се работи, вице-премиерот Битики рече дека и во земјата може да има корозивен капитал, и тоа е точно, меѓутоа ние сега бидејќи го врзуваме тоа со странски директни инвестиции, значи зборуваме за странски капитал, значи меѓународно прашање. Тој по правило доаѓа иницијално од авторитарни режими. Може да се појави во форма на државен или приватен капитал. Значи, појавниот облик не прави никаква улога, битно е дека позади појавниот облик стои државата од која што доаѓа тој капитал. Корозивниот капитал не е транспарентен и не мора да следи пазарната логика. И петтиот елемент, кој што е всушност и најважен, бидејќи насловот на документот може на некој начин да залаже и да не однесе во поинаква патека. Скрининг механизмот за странските директни инвестиции и корозивниот капитал не се економска тема. Тие се прашање на сочувување на јавниот ред и безбедноста во земјата. Значи, тоа е безбедносно прашање. Кога зборуваме за скрининг механизмот за странските директни инвестиции, зборуваме за безбедносно прашање. Зошто? Корозивниот капитал, за разлика од конструктивниот капитал, тој не доаѓа тука со една единствена цел да му донесе, да речеме, економска корист, односно профит на оној кој што инвестира. Тоа е инвестиција, тој што инвестира капитал треба да има поврат на тој капитал да создаде профит. Тоа е конструктивниот капитал. Корозивниот капитал не доаѓа за таа цел. Тој не ја следи пазарната логика, тој доаѓа за да обезбеди нешто екстра. Дали ќе има профит или не, помалку важно. Меѓутоа доаѓа да му обезбеди влијание на оној кој што влегува со таков капитал во земјата. Тоа значи, тоа влијание треба да резултира на крајот
со ослабување на работата на институциите и преземање на контролата на работата на институциите. Тоа влијае на внатрешното уредување, на демократското уредување на земјата. Во крајна линија го подјадува целиот систем, затоа е корозивен, тој е како корозија, нели? Го подјадува целиот систем и практично ја става ја подјадува сувереноста на земјата. Во тој контекст, значи, зборуваме за прашање кое што е поврзано со јавниот ред и безбедноста на земјата, каде што странските директни инвестиции се користат само како алатка за таа цел да се реализира. Цената од влез на корозивен капитал во земјата е многу висока. Значи, многу висока е и за општеството, и за граѓаните. И тоа не е само на институционално ниво, влија и во економијата, бидејќи го нарушува економскиот амбиент во кој што работат и домашните компании. Бидејќи корупцијата, невладење на правото, нефункционирање на институциите, сето тоа го нарушува, го влошува економскиот амбиент во кој што работат и компаниите кои што не се странски директни инвестиции, кои што се домашни. Сега. Реторичко е прашањето дали земјата ќе дозволи такво нешто. Би било лудо да се каже да ќе дозволи, не треба да дозволи. И сега тука влегува, нели, во игра концептот на скрининг механизм. Тоа е, нели, од оние сликовитите примери, тоа е рамката, тоа е детекторот за метал, ова е детектор за корозивен капитал. Значи, како да се воспостави во земјата детектор за корозивен капитал. Со тоа што? Покрај тоа што тој има за цел да ја заштити безбедноста и сигурноста во земјата, националната безбедност, тој се користи не само од страна на индивидуални земји, се користи во пошироки рамки. Колегата Тилев ќе зборува за Европската унија што таму се предема. Значи, заштита на она што се нарекуваат стратешка актива, стратешки средства од витално значење, без разлика дали се одбранбен сектор, медиуми, технологии важни и така натаму. И тука клучен играч е државата. Значи, оваа рамка, овој механизам треба да го воведе и да го, да речеме, имплементира државата. Сега, бидејќи реков на почетокот ќе збораме за две, да речем, наводни, да ги наречеме дилеми, кои што добре да се адресираат наместо да останат неодговорени. Првата дилема е дали механизмот е задолжителен или е прашање на избор. Сакаме, неќеме и така натаму. Како што кажа имењакот мој, значи, светот не е истиот, што го знаевме од февруари годинава. Да. Значи, тоа е сериозни поместувања се на геополитички план и ние сме сега членка на НАТО, имаме свој удел во безбедносната структура на НАТО и имаме дополнителна, значи сега веќе и онаква сериозна формална обврска да бидеме здраво ткиво во тој механизам, што значи дека треба меѓу другото да го спречиме влезот на корозивен капитал, кој што би ја нарушил безбедноста на земјата. Тоа значи дека исто така е и процесот на скрининг процесот со ЕУ и така натаму, па ќе кажам колегата Тилев ќе каже околу тоа повеќе. Затоа, значи, одговорот на оваа дилема е со нашето членство во НАТО и патеката на која што се наоѓаме за приклучување во Европската унија, оваа дилема е практично расчистена. Значи, тоа за нас станува обврска која што се подразбира. Сега, втората дилема е, кога веќе знаеме дека треба да го воведеме, дали треба да брзаме со воведувањето. Затоа што ќе има такви размислувања. Сега, кај некој се одлучил да дојде тука да инвестира, па сега уште ние ќе му правиме скрининг, па тоа ќе значи помалку инвестиции, тоа ќе значи помалку работни места, тоа ќе значи побавен развој на македонската економија. Сега, зошто мора ние баш сето тоа да го скенираме, и некој може да каже дека ова ќе значи помалку странски директни инвестиции и ќе има веројатно такви гласови кои ќе речат дека ова не треба да се прави. Меѓутоа, она што и во првиот панел беше спомнато, точно е дека скрининг механизмот на странски директни инвестиции ќе
детектира инвестиции кои што не треба да влезат. И точно е дека некои инвестиции нема да влезат во земјата бидејќи се корозивен капитал. И точно е дека ние ќе имаме практично ситуација каде што квантитативно ќе имаме можеби помалку по број и по износ странски директни инвестиции, ама тие што ќе го поминат детекторот, тие ќе бидат со подобар квалитет. На краток рок ние можеби ќе имаме некаква загуба на странски директни инвестиции, ама тоа ќе биде на краток рок. Бидејќи сите што влегуваат ќе бидат со конструктивен капитал, на подолг рок амбиентот ќе се подобрува и ќе јакне. Би требало и корупцијата да се редуцира и сите други редица на позитивни работи кои што дадат во пакет да се случат, и со самото тоа економскиот амбиент на подолг рок ќе биде подобар. И за оние кои што веќе се во земјата, а и сите од надвор ќе знаат дека со самото тоа што постои таков детектор, дека внатре кога ќе влезат, безбедноста е обезбедена, сигурноста е обезбедена, амбиентот станува се подобар и така натаму. Така што ова е, да речем, еден, би рекол, базичен поглед на оваа цела работа, од која што Македонија ќе има корист, бидејќи ова е повеќе димензионална работа, иако навидуме само рамката детекторот, на повеќе пунктови ова во еден синџир ќе предизвика позитивни ефекти. Така што јас со ова би завршил. Благодарам. Само да се надоврзам на ова што Зоран го кажа, поврзано со НАТО и сите тие елементи кои што мораме да ги направиме и да придонесеме кон колективната безбедност. Неодамна и НАТО го детектираше овој механизам како свој приоритет. И навистина воспоставувањето на овој механизам во Македонија би бил пионерски чекор. Она што ние го правиме со САј по завршувањето на самата конференција одиме за Тиран. Целиот тој модел што го направивме во државата ќе го шириме и понатаму. И начинот на кој што ќе го шириме моделот и како ќе застапуваме за воспоставување на овој механизам во другите земји од Западен Балкан, започнува со земјите од НАТО. Така да наредна дестинација е Тирана, од Тирана идеме за Подгорица. Тие се трите земји кои што ни се во овој прв бран, да кажеме, на проширување на застапување на идејата за воспоставување на таков механизам. Така да комплетно во право и во таа насока ние ќе го шириме и самиот проект. Нареден е Виктор Мизо. Благодарам, Зоран, и благодарам уште еднаш и за фактот што како група јас лично бевме вклучени во оваа анализа од страна на Институтот за демократија, истовремено и со поддршката од САјП, бидејќи мислам дека размислувањата кои сме ги имале пред да започнеме детално да сме вклучени во оваа тема, со самото она што почнавме и дополнително да изражуваме што и како се случува на други места и конференцијата која видовме во Шведска, навистина ова отвора едни не само дилеми, туку и потреби. Јас би рекол и ова што сме го напишале досега и да се доразработи, да се доразмисли како навистина би се имплементирало на ефикасен и брз начин. Бидејќи тука просторот за имплементација на истото може да постојат многу дилеми, многу размислувања што, кој, како би бил вклучен во процесот, дали тоа е само политичка одлука, дали тука треба да влезе и дали невладин сектор, наука, дали тука треба да влезат и постоечки компании кои се тука без разлика дали зборуваме сега странски или домашни, но во таа насока ова отвора и дилеми и размислувања и дали секогаш мора баш да препишеме како друга земја ова го прави под своји услови или пак да го адаптираме според нашите потреби, според нашето ниво на развој и според нашите можности. Бидејќи за да препишете многу лесно, мислам дека Драган е експерт во тоа колку закони не дека сме препишале закони, некој ќе ни каже вака е во Европа, вие направете го како што е во Европа, но дали после тоа го имплементираме е тотално друго прашање. Така да од таа гледна точка мислам дека тоа ги отвара прашањата тука.
Но да се вратам на самата тема. Ќе ви дадам 3 примери на глобално ниво во 3 различни земји каде имало процес на ваков FDI скрининг. Во 2006 година, тогаш се уште живее во Америка, Dubai Ports, DP World е една од 3 најголеми компании кои оперираат со пристаништа во светот. И тие планираа да купат 6 пристаништа на источна обала во Америка и во Голфскиот залив. Значи Филаделфија, Њујорк, Балтимор, Њу Орлеанс и слично. Американската компанија, односно институција која се занимава со ваков вид на скрининг на странски инвестиции, даде зелено светло. Дека е можно Dubai Ports да ги купи овие пристаништа. Имаше 30 дена од страна на Конгресот во тогашната администрација на Џорџ Буш да дадат тие своје мислење или забелешка дали е тоа дозволено или не. Тие 30 дена поминаа. И одеднаш кога се кажа дека ова ќе се случи такво големо разбранување на јавноста, посебно без разлика дали тоа беа републиканци или демократи, одеднаш размислувањето беше дека двајца од оние кои беа вклучени во нападот на 11 септември биле по потекло од Обединетите Арапски Емирати, без разлика што ова е глобално реномирана фирма, дали смее да се дадат пристаништата под нивна контрола, бидејќи преку пристаништата може многу други работи да се случат. И од 2006 до ден денес се уште таа трансакција не е случена. Dubai Ports оперира пристаништа во Канада, се уште размислува потенцијално да добие некое пристаниште во Америка, нормален транспарентен процес, но ваквото јавно мислење, иако системот на скрининг го дозволи тоа да се случи, сепак не се случи. Значи, тука имате друг вид на размислување геостратешки, геополитички, и ова е за Америка security concern. Ние барем немаме пристаниште од тој вид, пристаништето во Охрид не го рачунам за такво пристаниште за да го размислува, но сепак тоа е важно за аеродромите во нашиот случај. Имавте еден случај во Велика Британија. Pfizer сакаше да ја купи AstraZeneca. Сите знаеме за Pfizer и AstraZeneca во последните 2 години и знаеме зошто. И британското регулативно тело не дозволи Pfizer да ја купи AstraZeneca, иако и едната и другата компанија се регистрирани на берза. Некој ќе рече тоа е трансакција, фармацевска индустрија и сето тоа, но тоа не беше дозволено од страна на британското регулаторно тело. И уште еден случај каде што во Франција еден голем ланец на супермаркети од Франција не му беше дозволено на канадски ланец на супермаркети да ја купи француската компанија и никаде тоа не, знаете, во овој случај никаде не треба формално да напишете зошто тоа не сте го дозволили. Ова не е механизам каде што тој што го анализира процесот треба да ги каже причините. Ова не е суд и што е правното действие потоа да се буните во второстепена процедура, туку некој одлучил и завршил одлуката. Така да тука зборуваме за 3 различни случаи во 3 различни земји кои немаат заедничка основа, но се случило дека тие трансакции не биле дозволени. И сега зборуваме за инвестиции. За какви инвестиции зборуваме? Greenfield инвестиции може би се најлесни да се дефинираат каде што некоја компанија доаѓа и гради нов објект, без разлика дали тоа е за производство или влегува во нов бизнис, може да биде call center или нешто трето. Но најинтересно е што ние како држава за Greenfield инвестиции тука и државата има придонесител, бидејќи државата на еден или друг начин се труди да привлече инвестиции и најголем дел од овие Greenfield инвестиции се некако барем анимирани или формално привлечени од страна на држава. Но тука имате и Brownfield инвестиции. Brownfield инвестиција значи купување на постоечки објект, дали тој објект е функционален или е бизнис, независно од тоа, бидејќи го купувате од некој приватен собственик. И тука имате целиот оној процес на mergers and acquisitions. Значи купувате дали преку берза некоја компанија, дали купувате целосен бизнис. Дали ние како држава во моментот имаме целосна контрола или визибилност на сите овие процеси, јас би рекол апсолутно немаме. И тоа што ние апсолутно немаме ваква визибилност, нити знаеме кој што купува, нити од каде доаѓа тој капитал, нити пак што е потенцијално целта на тој инвеститор кој доаѓа кај нас.
И она што беше многу интересно, што го видовме на таа конференцијата во Шведска, дека Велика Британија го почнала, сега со Драган зборувавме и Словенија и Германија, каде што некои земји веќе во Европа, без разлика Велика Британија не е Европска унија, каде што тие прават скрининг механизам за било какви инвестиции. Само се зборуваше дека и некоја локална англиска private equity компанија сакала да купи нешто друго што е во целосна англиска сопственост и не било дозволено бидејќи државата или тој систем што прави ваков скрининг одлучил дека тоа не е целисходно бидејќи нема економска логика или не е во некоја добра економска практика каде што има економски развој. Така да треба и тоа да го гледаме и вице-премиерот спомна дека корозивен капитал имаме ние и локално. Дали тој локален корозивен капитал, дали прво ние знаеме, можеме ние да кажеме дека некој е локален корозивен капитал, но дали можеме ние да истражиме точно кој е приливот или од каде е тој капитал дојден. Ние можеме да имаме локален капитал од офшор дестинација, а да немаме поима кој е крајниот собственик. И сите овие начини на Greenfield, Brownfield, Mergers and Acquisitions, мислам дека треба да се земат во обзир кога ќе се размислува за процесот на инвестирање и што на вистина е целта на сите овие крајни инвестиции. Но, она што е важно е дали е само овдека стратешкиот дел на државата. Зоран спомна наменска индустрија или она што е поврзано со одбраната. Но јас би го проширил тоа. Дали производство на храна, значи семјоделие, дали тендерирање на државно земјиште за некој да земе, дали е тоа 10 или 3000 хектари под долгорочен закуп, треба да се разгледува кој точно може или смее да земе такво државно земјиште или да купи земјиште што е поврзано со производство за храна. Во енергетика, без разлика што е енергетика, дали се тоа мали хидроцентрали, дали се ветерници, соларни панели, дали се тоа термоцентрали, хидроцентрали, можеби еден ден и нуклеарни централи, смеат да бидат од земји и од капитал од различни юрисдикции. Што зборуваме за природните ресурси? Природните ресурси се искористување на вода во секаков вид. Дали е тоа вода за пиење, за флаширање, дали е тоа вода која се користи за енергетика, дали е тоа рудни богатства, дали на кој начин се даваат концесии за искористување на сите тие руди. Но тука треба да го земеме она што исто така Зоран го спомена, медиумскиот простор, комуникации, радио, телевизија, дури и портали, на кој начин сета таа собственост може да влијае на јавното мислење. Транспорт и инфраструктура, тука влегуваат и аеродроми, тука влегуваат и целата патна мрежа и на кој начин се даваат тие патни правци, не само кој ќе ги гради. Во иднина имате во многу земји во светот каде што автопатишта се дадени под концесии на долгорочно користење и бидејќи приходот кој тие го земаат од таа патарина, значи одржување на истите. Но можеби тоа може да се користи на еден потенцијално негативен начин. Дури изградба на она што е поврзано со здравствениот сектор, но и фармацевскиот сектор. Еве, да сме реални. Ако некој сака да го купи алкалоид на берза, го споменувам алкалоид, дали е тоа окей, без разлика кој е тоа? Едно е дали Pfizer ќе го купи алкалоид, на берза алкалоид, мислам дека има околу 5000 луѓе кои имаат собствеништво на тие акции, на собрание на акционери, ќе се изгласа, окей, дали е тоа прифатливо за нас, дали е тоа Pfizer или дали е тоа некоја индиска, кинеска или некоја трета компанија, зависно од нивното собствеништво. Истовремено за супермаркети, ако во Франција е тоа проблематично, дали кај нас Тинекс или Кам некој би ги продал на некој трет, не знам со каков капитал, и дали тоа може да влијае врз стабилноста на државата, на еден или друг вид. Сите овие работи мислам дека мора да се земат во обзир и да се размисли многу на деликатен, но на транспарентен начин. Бидејќи ако не ги поставите сите овие правила на почетокот, многу ќе биде тешко потоа да имате субјективно мислење дали е окей или не е отпосле. Значи ова треба однапред да се размисли. И дополнително, кога кажуваме авторитативни режими, и тоа е субјективно малку. Авторитативен режим може некој да рече тоа е монархија или е тоа еднопартиски систем. Еднопартиски систем е Кина.
Дали е Русија авторитарен режим или не сакам да дискутирам или да дебатираме тука, но знаеме дека геополитички Русија е влезена во друга категорија сега. Но дали се сите монархии во Блискиот Исток авторитативни режими или не? Дали е инвестиција од Саудиска Арабија, од Емиратите, од Катар прифатлива или не, без разлика што таму има многу глобално важни компании. И дали тоа нас би ни влијаело позитивно или негативно за различни работи. И тоа исто така треба да се земе во обзир, но сметам дека треба да се земе за обзир малку според нашите потреби. Не само како State Department ни класифицира, не само како Велика Британија или Европска Унија, туку до некаде да имаме мала флексибилност. Бидејќи за секоја работа, може би некои работи се поапликативни за нас. Дури и она што е поврзано со едукативен систем. Дали секој може да отвори факултет, дали секој може да отвори средно школа или слично. Знаеме да во изминатите неколку години турската влада прави притисок дури не само код нас, туку сите земји на Балканот, дали Јахија Кемал Коледж или собствеништвото на Јахија Кемал Коледж е технички прифатливо политички за Ердоган и за неговата политичка партија во Турција и што и како треба ние да правиме на таа тема. Ова е исто така специфична и сензитивна тема. И она што е важно да видиме инвестициите кои доаѓаат кај нас. Има многу институции кои се даватели на државна помош, но малку не е проблемот кој дава државна помош, туку кој нуди можност на странски капитал да влезе. Министерство за економија дава концесии, Министерство за земјоделие дава концесии, владата на Министерство за животна средина дава концесии. Така да сите тие институции, јас мислам дека воопшто на никаков начин тамо не се гледа од каде доаѓа капиталот, но ниту Агенција за странски инвестиции, ниту Дирекција за технолошки индустријски развојни зони гледа. Едно е да имате мултинационална компанија која е листирана на берза во Њу Йорк или во Франкфурт или во Париз, или глобална компанија која може да ја видите рангирана во, не знам, топ 100 компанија од автомобилска индустрија. Тука е релативно лесно и знаете што е целта на таа компанија. Но имате други компании кои, ако првата инвестиција надвор од нивната домицилна земја е во Македонија, може би ќе направите еден прашалник. На вистина, ние сме баш првата земја каде што некој би инвестирал надвор од таа земја, кои се тие толку добри услови или можности, локален пазар или слично, кои ги натерале нив да инвестираат токму кај нас, а не на некое друго место. Така да целата ова анализа, скрининг и филтер мора да биде направено на правилен начин и тука да се вклучат сите институции. Кој треба да биде вклучен? Секоја земја има различни механизми. Дали тоа треба да биде чисто владино тело или пошироко од владино тело, јас сметам дека треба да има некој холистички пристап да биде пошироко тело од различни чинители, но да не биде адхок тело. Тоа да биде тело кое е континуирано и присутно и тоа да биде дури и луѓето од политика кои се вклучени да биде по функција, а не по име и презиме, бидејќи кај нас во многу случаи работите се вклучуваат по име и презиме, а не по функција, да не дискутираме зошто е тоа така. И тоа тело да има континуитет, да не значи дека смена на политичка гарнитура крие различно размислување што е окей или не е окей. И треба сите луѓе да се вклучени, дури да има дел и во парламент, ако треба, каде што сите политички партии имаат некаков удел во смислување на концептот и на критериумите, за потоа да има консистентност и следливост. Бидејќи без тоа, мислам дека ќе си криеме трн во око, бидејќи има различни влијанија или селективност која може да биде негативна селекција, не само позитивна селекција. Така да тука би завршил со моето обраќање. Благодарам. Супер. Фала многу. Чувме ова економска перспектива на самиот механизам. Сега ќе чуваме повеќе институционалната, веќе станува збор за регулатива на Европската Унија, како земјите од Европската Унија го имаат направено тоа. Ние со Драган неодамна бевме и во Словенија, да видиме кои се искуствата во Словенија. И она дека ни е потребен tailor-made модел, дека не можеме едноставно да копираме моделот. Она што беше интересно во Словенија е дека овој модел, воспоставувањето на овој модел во Европската Унија е за скринирање на инвестиции кои што доаѓаат надвор од Унија. Словенија е малку специфична, во кој што тој механизам е воспоставен и за скринирање на инвестиции внатре во Унија. Бидејќи има многу земји
еве неколку да спомнеме, може Кипар, Малта, во кој што може да влезе таков капитал, и покрај тоа што ние не знаеме, влегува од земја членка на ЕУ, не се скринира, а крајниот собственик е негдека во друга држава. И она што беше исто така многу интересно, дека нели покрај тие проверки има целосни безбедносни системи во кои што државните институции ги проверуваат крајните собственици на инвестициите. Исто така тоа не е ефтина инвестиција, тие се датабази кои што не се лесно достапни, коштаат доста средства и треба постојано треба да се апдейтира, и тоа кој го има, тоа е многу интересно, исто кој има собственоста околу тоа, кој може да провери во системот. Многу интересно, во Словенија е воспоставен во Агенцијата за странски инвестиции, но ако Министерството за економија побара, единствено може да побара одредено да поднесе барање, но никако во ниеден случај не може самиот да влезе во системот и да провери. Така да има многу интересни елементи како тоа се прави, така да ова е се битно на тоа како ќе се воспостави. Ние не сме земја се уште членка на ЕУ, идеме натаму, се надеваме што е можно побрзо ќе бидеме, но треба да видиме како и во овој меѓу период ќе воспоставиме еден систем како овој. Драган, може би околу максимум 15 на минути за да имаме прашање за одговори, вака од искуство. Ова предупредување беше директно за мене, затоа што Зоран знае дека кога јас ќе видам микрофон, имам тенденција да зборувам многу долго, и јас ќе се обидам да не зборувам толку долго и те молам прекини ме или барем насочиме во динамиката и во моето излагање. Зошто зборувам долго? Заради тоа што имам долго искуство, од 27-8 години работам во процесот на европска интеграција, преку 37 години сум веќе во администрацијата. Се насобрало многу и секогаш имам така желба да го споделам тоа што сум го научил или тоа што сум го акумулирал како искуство, и секојаш шанса и ваква и денеска ја користам да споделам нешто од моите искуства. Но прво би сакал да кажам благодарам до амбасадата на Соединетите Американски држави што го возможни ова. Благодарност до ЦИПЕ како наш партнер и луѓето кои работеа околу целиот тој процес и кои што ни помагаа, не насочуваа. Имавме многу често и такви дискусии, отворени, пријателски, каде што можевме да си кажеме еден на друг што всушност ние чувствуваме за темата и како оваа тема нам ќе ни се одрази внатре во државата, меѓутоа и на кој начин понатаму да пристапиме. Благодарам секако на Марко, не е тука, али Зоран Нечев, Ивана, Ана Марија, кои што постојано беа со нас, ни помагаа, ни насочуваа, ни даваа материјали и секогаш беа on hand да ни ускокнат со било каква помош од стручна до техничка. И се разбира, посебно ми беше задоволство. Зоран рече трио фантастико, не би употребил таков квалификатив, но работата со господинот Зоран Јовановски и господинот Виктор Мизо беше за мене задоволство. Ние се знаеме од порано, меѓутоа никогаш не сме работеле заедно на една тема, и овој пат работевме заедно на тема која што не врзува. Мене ме врзува од аспект на тоа што го работам како човек кој работи долго во координацијата на процесот на европска интеграција и на транспозицијата на европското законодавство во нашето национално законодавство, а господинот Јовановски, проминентен експерт, долгогодишен експерт и индивидуално како економист, меѓутоа и од Стопанската комора, и господинот Виктор Мизо, со кој што споделувавме многу дебати уште во некое минато време во неговиот претходен живот, кога беше дел и од државните институции. Задоволство беше да работам со нив и задоволен сум што имаме еден производ кој што го промовираме денеска и кој што може, и јас се надевам дека ќе биде читан. Малку е подолг, но знаете, читањето е основа на било која добра квалитетна одлука, бидејќи одлуките мора да бидат базирани на добри анализи, на квалитетни анализи, на многу информации, на многу компаративни анализи, за да може на крајот она што ќе се одлучи да биде одлучено навистина и да се имплементира во нашиот правен и институционален систем, бидејќи сосема се согласувам, нема one fits all решение. Секоја држава има своји некои карактеристики, и тие карактеристики се и од институционален, и од правен, па сакате и од културолошки аспект, и треба да бидат рефлектирани во крајното решение.
но сепак крајното решение какви и да бидат нашите разлики, какви и да бидат нашите особености, мора да го следат основниот правец, а основниот правец се европското законодавство, односно во случајов денеска зборуваме за една регулатива, а тоа е директивата за скринирање или механизмот за скринирање, координација на скринирањето на странските директни инвестиции. Пред да воопшто почнам да влезам во темата, ќе спомнам неколку елементи кои што се за нас чини важни, бидејќи зборуваме за една регулатива, меѓутоа во геополитички контекст, затоа што светот се промени, светот после 24 февруари не е исти и нема да биде исти во наредните многу години, а јас би рекол и децении, и од тука она што треба да го направиме, а ние го правиме, и одбавме вистинската страна, се прилагодуваме со вистинските наши стратешки партнери и како членка на НАТО, и како земја која ги почна пристапните преговори. Ќе потсетам на извршната одлука на председателот на Соединените Американски држави за Западниот Балкан. Имплементација на сите меѓународни договори и внатре веќе се провеува и делот на корупцијата, односно борбата против корупцијата, а кога зборуваме за корупцијата и за корозивниот капитал, беше кажано и предходно, и беше кажано и од подпредседателот Битичи, јас посебна благодарност заборавив на самиот почеток, се извинувам за неговото не само учество и присуство на овој настан, заради тоа што обично министрите доаѓаат да даваат говори, се заминуваат, меѓутоа господинот Битичи остане, јас му благодарам за тоа, и тоа покажува веќе одреден комитмент, односно заложба и од негова страна лично и од функцијата која што извршува за да учествува во овој проект и за да понатаму ги пренесе политичките пораки внатре во владата. Во случајов не настапувам како државен советник за европски прашања, настапувам како дел од истражувачкиот тим и затоа една мала ограда, како што и Зора ми се чини на почетокот се огради во ставовите, но она што ќе го кажам, она што го кажувам, го рефлектира моето лично видување, базирано на долгогодишното искуство кое што го имам во овој сегмент. Ќе го споменам и стратешкиот диалог. Првиот стратешки диалог кој го имавме со Соединетите Американски држави на 2 јуни оваа година, кој што е извонедно важен заради многу други причини, меѓутоа и оваа тема, скринирањето на странските директни инвестиции, беше дел од диалогот. Има одредени насоки, има одредени правци, има одредена платформа за соработка на таа основа и тоа ќе треба понатаму да го искористиме, да го вклопиме во нашите активности. Ке се заблагодарам исто така и на амбасадорката Бернс, која се заминува, меѓутоа која остави одреден печат во Република Северна Македонија со нејзините активности, токму и во делот на борбата против корупцијата и на обезбедувањето на амбиентот за подобрување на бизнес климата. И ќе ја споменам и изјавата на новата амбасадорска, господјата Ангела Присагелеа, која што во своето обраќање пред Конгресот говореше токму за борбата против корупцијата, спречувањето на корозивниот капитал и влезот во државата, формирањето на добар, здрав амбиент за привлекување на странски инвестиции, а не може да зборуваме за добар амбиент за привлекување на странски инвестиции ако не го земеме во предвид ова што моите колеги претходно го кажа, тоа што го кажа господинот Битичи во воведното излагање и тоа што ние го имаме обработено и преработено во самиот документ. Ќе споменам исто така уште еден елемент на трговската и Советот за трговска и технолошка соработка помеѓу Европската унија и Соединетите Американски држави, бидејќи ние сме членка на НАТО и природно припаѓаме на тој амбиент, на таа политичка констелација и бидејќи сакаме да станеме земја членка, и почнавме веќе пристапните преговори, она што се случува и во таа релација евроатлантска помеѓу во рамките на Советот за трговија и технологија е за нас битно и повторно ќе кажам, заради тоа што скрининг механизмот за странските директни инвестиции е дел и од тој диалог. Тој диалог за нас има одредени политички пораки, се добиваат политички пораки, меѓутоа уште повеќе и потврдство не прави одлучни, да речем,
во транспонирањето на европското законодавство, бидејќи тоа е тоа што ќе мора ние да го направиме и зашто веќе сме се определили. Денеска се случува, чисто да го одбележиме, да речем, денеска се случува европскиот политички, првиот самит на Европската политичка заедница, како поширока политичка платформа, каде што 44 земји членки и Република Северна Македонија равноправно седи на масата и може да ги даде своите идеи и своите видувања и за геополитичките прашања, меѓутоа и за оние прашања кои нас не тангираат. Тука не зборуваме само за храна, енергетика, безбедност и украинската војна, меѓутоа еден од сегментите кој што е и предмет на таа дискусија е токму и амбиентот за привлекување на странските инвестиции и на некој начин свопот или пренесувањето на странските инвестиции од истокот кон западниот свет, односно таму каде што сме ние, западниот Балкан, бидејќи chain production, value production и така натаму, се до тоа што е interrupted или што е прекинато и тоа снабдување, тоа поврзување на бизнисите, сега е добра шанса да се реши, за да може отпорноста на Европската Унија и со тоа на Западниот Балкан, со тоа и на Република Северна Македонија да биде многу поголема. Кристално јасно, Европска политичка заедница да, меѓутоа полноправно членство на во Европската Унија, тоа е нашата основна цел и тоа кога говориме за транспозиција на европското законодавство, во моментот кога ние ги почнуваме пристапните преговори, а ги почнавме на 19 јули, веќе не зборуваме за тоа дали сакаме, можеме, туку мораме. Тоа е обврска која што има политичка тежина, меѓутоа тоа е обврска која што треба да го зближи и да го на некој начин да креира синергија од сите чинители во општеството, бидејќи станува за огромен процес на транспозиција на законодавството. Ќе спомнам само една бројка, 4000 акти од европското законодавство, регулативи, директиви, одлуки, ние сме обврзани да ги транспонираме во нашите национално законодавство и тоа во најкраток можен рок, а тој најкраток можен рок е политичката изјава на премиерот на отварањето на меѓувладината конференција е 2030 година. Тоа значи дека веќе имаме и временска димензија во која што треба да се вклопат 4000 акти, зборуваме за многу страници на европското законодавство. Од тие 4000 акти, ова е еден акт за кој што ние денеска говориме. И навистина говориме веќе наназад, можеби година, ќе говориме уште многу долго, не уште многу долго, не би сакал долго да говориме, ќе треба да анализираме, да поставиме платформа, да се донесат одлуките и ќе треба да се одработи процесот. Не сме на почеток, ние сме веќе долго во процесот, знаеме што треба да се направи, меѓутоа ќе треба да се донесат политичките одлуки во рамките на владата, врз основа на оваа анализа, меѓутоа не е ексклузивно врз основа на анализа, на оваа само анализа, бидејќи такви анализи или слични анализи се и претходно правени, веројатно се правени паралелно и некои други, веројатно ќе се прават и некои трети, меѓутоа ова е еден влог, еден придонес за да може да се на крај донесе, ќе употребам збор, паметна одлука, бидејќи паметната одлука значи одлука кога, што, кој, како и кој ќе го финансира. Сите овие елементи се обработени во самиот материјал, обработени се различни видувања, обработени се различни ставови. Зоран го спомна примерот на Словенија, јас можам да го спомнам и примерот на Чешка, можам да го спомнам и примерот на Хрватска, можам да спомнам и примерот на Унгарија и некои други држави, каде што имаме комуникација или имаме можност да видиме и имаме увид во нивните структури, а ќе потсетам и дека Европската комисија, откако ја воведе регулативата за FDA скрининг механизмот, односно за скринирање и координација на скринирањето на странските директни инвестиции, веднаш година дена потоа објави извештај
за тоа како функционира самиот систем во рамките на Европската Унија и во сите земји членки, а пред неколку дена или пред 10-15 дена е објавен и вториот извештај, бидејќи тоа е годишен извештај кој што Европската комисија го објавува. Вториот извештај веќе е многу понапреден од првиот извештај, или со други зборови, кога говориме за регулативата, зборуваме за регулатива на европско ниво, која што има директна примена кај сите земји членки. Значи, кај регулативата немате опција дали ќе прифатите или не, таа мора да ја прифатите. Прашањето е кога сте спремни да ја прифатите. Ако минатата година имаше повеќе држави кои што немаат таков национален систем за скринирање, овој пат во овој извештај, најновиот од почетокот на септември, стои дека 25 од 27 земји членки имаат веќе механизми, национални механизми за скринирање на овој странските директни инвестиции. Добар дел од нив се во финална фаза и две држави има кои што се уште немаат јавна информација дали ќе ги применат, дали ќе ја применат, тие применуваат регулативата, туку дали ќе воспостават национален систем, тоа е Бугарија и Кипар. Иако и знаеме и за Бугарија, а и за Кипар, дека активности внатре се случуваат, само велам не се тие поместени во овој извештај. Или, иако националниот систем за скринирање не е обврзан, сепак не е обврска, сепак мора да имате внатре во државата систем кој што ќе гарантира дека вие како држава ќе кореспондирате, ќе координирате и ќе можете да комуницирате со сите земји членки на Европската Унија, бидејќи скринирањето кај сите земји членки на Европската Унија вели мора да соработувате. Оваа регулатива вели compulsory. Обврзно е да можете да соработувате кога ќе бидат побарани информации од вас, а и кога ќе бидат споделени информации со вас, вие ќе треба да реагирате и да одговорите дали по било кој основ таа странска директна инвестиција или таа странска инвестиција има одредени ризици или носи одредени ризици со себе по однос на безбедноста или по однос на јавниот ред и мир во државата. За тоа може да говориме многу, кои се тие, бидејќи самата регулатива има листа на елементи кои што треба да се земат во предвид, од критичната инфраструктура, информатичката технологија, трансевропските мрежи и така натаму. Сето тоа е критична инфраструктура која што треба секогаш да се има во предвид кога доаѓаат инвестиции, мора тие да се скринираат и таквите информации мораме да ги споделуваме во рамките на 27 земји членки. Овдека може би погрешно се изразив, ние се уште ништо не мораме, но ние треба да се подготвуваме за тоа што мораме, затоа што ако до 19 јули ние имавме опција, може би кога, како, од 19 јули наваму, скрининг процесот е отворен, скрининг е објаснувачкиот скрининг процес, веќе имаше објаснување токму за оваа регулатива и тоа посебно објаснување токму за оваа регулатива, што значи дека ги се придава посебно значење, а на билатералниот скрининг ние како држава, а тоа е негде средината на наредната година, ќе мора да дадеме јасна слика што планираме да направиме, кога планираме регулативата да ја внесеме во нашиот систем и каков систем ќе имаме, за да можеме да функционираме во таа мрежа. Прво, кој правен инструмент, второ, каде ќе се енкорира, односно ќе се темели самата структура, трето, каков ќе биде институционалниот механизам, процедурите кои што ќе се воспостават, кој се ќе треба да биде внатре за да може да се координира механизмот, какви комуникацијски канали ќе се воспостават, заради тоа што комуникацијските канали во овој осетлив сегмент не можат да бидат отворени нормални телефонски линии, тоа се криптирани мрежи за кои што вие мора да гарантирате на сите други
дека имате безбедност во однос на заштитата на податоците на таа соодветна структура, на таа соодветна најавена институција. Тоа се сите елементи кои што владата мора да ги изанализира, владата мора да се определи, владата мора низ компаративна анализа да дојде до такво решение, владата мора да определи кога фискалните импликации ќе може да ги поднесе и владата мора на крајот да ги утврди точките низ кои што овој систем ќе функционира, се разбира со претходно компетентен кадар, структура, односно институционална подлога и мрежа која ќе обезбеди комуникација без никаков ризик. На крајот, она што сакам да го потенцирам, беше спомнато, ова е владина структура, ова е владин механизам, ова се владини комуникацијски мрежи. Тоа не значи во никој случај дека бизнис заедницата треба да биде исклучена. Бизнис заедницата мора да биде информирана за секој чекор, за секој детал, за да не предизвикаме страв кај луѓето, да не предизвикаме страв кај бизнис заедницата. Ова го научивме во Словенија, бидејќи ни рекоа бизнис заедницата во почетокот имаше резистентност. Се додека добро не им се објасни, а кој е бенефитот од тоа за нив? А кој е бенефитот за државата? Бидејќи тие бизниси работат и живеат во таа држава. Значи државата за да ја обезбеди безбедност, јавен ред и мир и да биде заштитена од корозивни капитали, да биде заштитена од надворешни влијани, да биде заштитена од руски, руски и белоруски капитал, кој што може да и биде штетен за нашата безбедност, тоа мора да го направиме со предупредување, со објаснување на бизнис заедницата. И во Словенија рекоа, после од прилика 6 до 8-10 месеци, веќе бизнис заедницата почна самата да координира, самата да кооперира, да соработува со институциите, пред се со тие структури кои таму се надлежни за самиот механизам. Меѓутоа беше отстранета тој плашт на страв кај бизнис заедницата. Ова е за бизнис заедницата да може да се чувствува посигурна и за да може државата да се почувствува посигурно, односно граѓаните да се чувствуваат посигурни. Велам, ова е една директива, една регулатива од 4000 кои треба да ги внесеме во нашиот правен систем и секоја од тие 4000 директиви и регулативи мора да бидат внесени на коректен, транспарентен, инклузивен начин и да бидат функционални на крајот. Благодарам. Супер. Фала, Драган. Барем јас уживам да ги слушам тројцата многу сати, али мораме да отвориме панелот и за некои прашања. Доколку има било какви прашања поврзани со механизмот, неговото воспоставување, потребата, начините и така натаму. Анализата е многу обсежна, но доколку сакате нешто специфично да прашате сега е моментот. Имам уште некои 5 минути пред да го затвориме. Бојли, само представи се и... We do similar research, but for Bulgaria, and I was curious, what is, given the context of the importance of FDI screening for security purposes, during your analysis, have you found specific sectors that are directly vulnerable in Macedonia, and the role of FDI screening in protecting them? And have you found particular high technologies which are also in need of protection? Thank you. Okay, thank you. Business. In English or Okay. Значи, она што беше цел на нашата анализа не беше да ги детектираме секторите и проблемите. Повеќе кажавме кои се потенцијалните сектори каде што ова треба да се земе во обзир. Така да од таа гледна точка нити пак сме ние институции кои имаат пристап до информации и до начин на
селективност и проверка на сите тие работи. Така да повеќе беше една сеопфатна анализа кои сектори да се земене во обзир, а не каде специфично постојат или може би постоеле проблеми, посебно од сензитивна гледна точка. Така да мислам дека после нашата почетна анализа тоа треба да следи понатака и да се дефинираат сите тие работи многу подетално. Yes, maybe I can add few words because I fully agree with Mizo. But within the regulation, you are fully aware there is already a list of vulnerable areas or sectors that needs to be taken in consideration, that has to be taken in consideration. So we are following that path within the analysis, but also while preparing for the next steps, being the legal acts that we will be preparing in the government, being the list of vulnerable sectors. Of course, everything, as you probably aware, started with the COVID crisis, post-COVID crisis, and with the pharmaceutical sector. But then it has expanded and extended to other sectors as well. ICT sector is also on the list. Trans-European networks, starting with energy, and also transport sector is also on the list. Then we have some areas where we have to be more careful, because I was not able to mention some new guidelines. It's not the regulation per se, but there are following guidelines, the guidelines that follows the regulation issued by the European Commission that are sort of compulsory for all the member states. One is related to COVID and pharmaceutical sector. That was the first one, but the second is related specifically targeting the Russian and Belarusian companies and capital and state aid rules as well, because there are around 17,000 Russian companies that are working in the European Union, and they are not entitled for state aid assistance through the funds of the EU. That's another element that we have to take in consideration while talking about the full implementation. Just to mention that at the moment, we are coming close to finalize the draft law on critical infrastructure. And within the law on critical infrastructure, that we work also with some foreign experts together in the Ministry of Defense, we will be setting the rules for first a list of critical infrastructure, and then specific rules for that critical infrastructure that will be falling within the competencies of this screening mechanism, first national screening mechanism, and then in the coordination manner with the FDI screening mechanism of the EU. Океј, благодарам, се надевам дека си задоволен со одговорот. Ви благодарам на тројцата, се надевам уживавте во презентациите. Нашата работа ќе продолжи понатаму на овој механизам и во периодот кој доаѓа. Тоа го знаеме со сигурност, така да очекувате многу и понатамошни резултати и производи кои што ќе произлезат од оваа работа, и се надевам на подобра соработка и поголема соработка со кабинетот на Битики во тоа како ќе се координира целиот аспект на имплементација на овој механизам во земјата. Ви благодарам на тројцата, ви благодарам на вас и еден аплауз за нашите говорници. Има кратка пауза од 15 минути со кафе одма тука пред салата.
Hello, everyone. Hello, I hope you enjoyed the coffee break. So my name is Ilijana Bojčeva, and I am a researcher in the Center for the Study of Democracy, which is a Bulgarian think tank based in Sofia. And I am going to moderate the next panel discussion, which is dedicated to the topic of promoting constructive capital in Southeast Europe. So let me introduce you the next trio fantastico, as you called it in the previous panel. The first one is my colleague, Vanya Petrova, followed by Ms. Eli Žabevska and Mr. Darko Arsov. So the floor is yours, Vanya. Where is the audience? Where did everyone go? You should open the doors and let them. You should come back. Come back. What happened? But there was no lunch, only coffee. So that's not very fair. But anyways, hello everyone. It's a great pleasure to be here. It's a great opportunity to be included in this meaningful dialogue. I want to thank specifically the Center, the Institute for Democracy, which are our partners, and also the Center for International and Private Enterprise, who are our great sponsors. And I hope that when we finish our panel, we will continue the discussion face to face. You feel free to approach us if you have any questions or drop us an email. So I'm Vanya Petrova from the Center of Study for Democracy, Sofia. Okay, new people are coming. Cool. You're welcome. I'm a senior analyst at CSD, and I'm also a fellow at the World Economic Forum. And as you know by now, we are specifically focusing today on constructive capital and corrosive capital. So if one thing you remains with you from this conference, it will be, what is this constructive capital? What is corrosive capital, right? So by now, we already know that constructive capital is well-governed investment flows, which are accountable, market-oriented, and basically they contribute to the development of the whole region. But one thing we're not discussing is why do we need to attract constructive capital, or why do we need to cut the flow of corrosive capital in our region? Well, I'm sure you have heard there's a Chinese saying, actually it's a Chinese curse, which says that we wish you to live in interesting times. So for sure, right now, unfortunately, we live in very interesting times, right? We have the huge booming inflation, we have the energy crisis, we have the war in Ukraine, we have the so-called almost a proxy war in Armenia, in Kyrgyzstan, etc., etc. So that's why we are here, right? We need to understand illicit finance and corrosive capital, and because this is the mechanism through which all this is going. This is the enabler of this vicious cycle of state capture and weak rule of law. Actually, I'm working on another project which specifically focuses on illicit finance, and me and my colleagues, we are trying to estimate the size of illicit finance, specifically in our region, in the Western Balkans, plus Bulgaria and Croatia. And this is very shocking and very, very, very scary, that the amount of illicit finance, I'm talking about illicit finance because corrosive capital and illicit finance is, maybe part of corrosive capital is not necessarily illicit by default, but still, the whole thing it's basically the same thing. So what we have found is that in our region, the amount of illicit financial flows is multiple, it's multi-directional, and it's proportionally large as a percentage of the national and the regional GDP. So if you think about it, in the world, in the global estimate of illicit financial flows is somewhere between 3 and 5% of the national GDPs, and the mean is somewhere around 3.5%. Well, in our region, in the Western Balkans and Bulgaria and Croatia,
the amount of illicit financial flows is actually double. So it's around 6%. So this is very scary, and that's why we're here, and that's why we need to not only talk about our current problems, but realize how we can solve them. And this is a great effort here, the investment screening mechanism, and it's also an effort we really, really appreciate, and we will keep on working on in Sofia. Because as you heard already, only Bulgaria and Cyprus are the 2 EU member states which do not currently have investment screening mechanism. Anyways, I just wanted to open a bracket. The project we are here to discuss and to present our, let's say, findings, is, as you saw, the title of the panel was Democracy That Delivers and Promoting Constructive Capital in Southeastern Europe. Actually, we have been writing and writing a report together with the Institute for Democracy and sponsored by SIPE, which is on constructive capital between Bulgaria and North Macedonia. Maybe we didn't put in the title, Bulgaria and North Macedonia, because if we have done that, maybe even the audience would have been even half of that. That's a joke. That didn't work. Anyway, so yeah, bad timing for a joke and not enough people for a good joke. So this is actually what I wanted to talk about, is how to attract constructive capital in Bulgaria, in North Macedonia, and between the two. So what we are focusing on in the report is how to enhance the bilateral cooperation, especially economic business bilateral cooperation, how the two countries together can attract constructive capital and deter the influence of corrosive capital. So why are we, this report, we started this report in a time, when Bulgaria still had the veto over the starting of negotiations. So it was politically, it was a very ripe moment for this report. Unfortunately, I think now the focus and the highlight in the world has shifted. So this topic is maybe not so relevant right now, but still, in the past 2 decades, Bulgaria and North Macedonia, as you know, have gone considerable economic, political, and social challenges. And we have the North Macedonian economy, which is open to trade, open to FDI, stable. The economy has made great steps forward, creating conditions necessary for a dynamic private sector. However, this considerable progress has not yielded structural transformation because of incomplete reform agenda. And I'm sure that you agree with me on this, the huge gaps between law and practice. At the same time, Bulgaria has went a long way in its development in the last, let's say, 20, 30 years. But it also has its major problems, and also the reform agenda is definitely not completed. We have made some progress, but at the same time, we are the EU member. I mean, we are the poorest EU member, the country with the lowest productivity, with the lowest GDP, with the highest income inequality, etc., etc. And although the post-pandemic recovery of both countries was curtailed by the war in Ukraine, sending shockwaves the whole region, high hopes lie ahead. So there is light in the end of the tunnel, as we say. So what is the light in the end of the tunnel? Well, first of all, Bulgaria has the opportunity of the highest public funding ever. This is the Recovery and Resilience Facility. And at the same time, North Macedonia was finally accepted in NATO, and now finally has the green light to keep on with the EU accession. So that's why this is the moment that very weird. This is the moment that the two countries should explore the economic potential within the framework of bilateral cooperation.
improve the business environment, try to enhance the economic relations, and just promote shared prosperity. Why I'm saying this is the right moment? Because as I already mentioned, the Recovery and Resilience Facility, huge amount. It's around 5 billion euro, and also in loans around 5.5. And this is not the only thing. So we have a lot of Euro-Atlantic programs and initiatives which are particularly focused for bilateral cooperation. So there's the European Commission Economic and Investment Plan for the Western Balkans. Let me throw some figures at you. So this would mobilize somewhere around 9 billion euro between 2021 and 2027. And this is particularly programs for bilateral cooperation. We also have the Interreg, which is applicable both to North Macedonia and to Bulgaria. Also in the same time frame, this 6 years we have, this is the chance. We have around 19 billion euro waiting for us. At the same time, we have the Western Balkan Guarantee Facility, which is open to North Macedonia. This is in a 10-year time spent between 2020, okay, let's say 9 years, 2021 to 31, and this is around 20 billion euro. We also have the European Investment Fund for Innovation and Technology. We have Horizon 2020. We have the European Regional and Development Fund, etc., etc. I don't want to, bore you with all this, but in a nutshell, there is a lot of money waiting for us, and there is a huge unexplored potential, and this especially potential for collaboration. And what do we need to do? So I'm sure this will not sound like it's a no-brainer, right? But what we need is an urgent paradigm shift from politicizing over issues of shared history, shared identity. We need to shift from that and focus rationally and start thinking rationally in terms of how can we improve the whole region? How can we work together? And how can we use these opportunities for the development of the whole region? I already see some of you are looking at me a little bit skeptical. In a way, you're looking a little bit skeptical, but this is what we should try to do, right? And unfortunately, yes, there are problems. I will not, hide my head as an ostrich I will not bury my head in the ground and pretend that, okay, there's no elephant in the room. Yeah, there is an elephant in the room. We have some historical, cultural problems and difficult past, and that is the truth. But this might take decades and generations to be resolved or to come up in terms with this. But we should focus on now. We should focus on what to do now to improve. And also, in a way, this is from both sides, right? So from North Macedonia and from Bulgarian side, we should address the hate speech and the negative narrative, and focus on some facts. And the facts are, well, Bulgaria was the first country in 1992, the first country in the world that recognized the then Republic of Macedonia. It was also one of the first countries to ratify the protocol for North Macedonia's NATO accession. Also, North Macedonia is the largest recipient of Bulgarian official development assistance. So this was somewhere around 400,000 euro for 2021. Also, in the midst of the COVID crisis, Bulgaria donated vaccines to North Macedonia. And currently, just last month, our two prime ministers met, and they have agreed to deepen the bilateral cooperation in the sector of electricity and natural gas transportation. And
basically right now, Bulgaria has promised to give the additional amounts of electricity necessary for the winter. So from October, I guess it will not be from October, but anyways, until the end of March at least. So Bulgaria will export somewhere around 200 kilowatt hours electricity per day to North Macedonia, which is somewhere around 10% of the whole export of Bulgarian electricity. So what I'm saying is this is the momentum, and we have to keep on doing something constructive to be able to fight with the corrosive capital and to attract more investments in our region as a whole. So let me not just sound very like most of politicians. Let me not sound very vague and we should enhance collaboration. We should how to enhance collaboration. So these are some of the of course our report, maybe later on in this month, our report at least electronically can be distributed to whoever is interested. We focus on the whole investment environment in the two countries, in bilateral trade, investment, infrastructure, the green transition, digitalization, etc., etc. But bear with me, I cannot tell you all of the very, very details in 10, 15 minutes. So I'll just summarize some of the bullet points of what should be done. Well, first and foremost, I would say that Bulgaria and North Macedonia should continue the sectoral dialogue, which was intensified only in the beginning of this year, of 2022, in the field of economy, infrastructure, green transformation, digitalization, entrepreneurship. The two countries should finally reach a consensus and develop a concrete action plan. I'm highlighting this with specific, achievable, measurable, and time-bound measures. And this should be regularly assessed in accordance with the Treaty of Friendship and the protocols of the intergovernmental commissions. This, I would say, yeah, maybe this sounds very intuitive to all of you, but in reality, all through these years, I mean, even the Treaty of Friendship was signed just back in 2017, and it's only effective from 2018. And a lot of these meetings of the different commissions and the different working groups, they don't actually lead to, this is what we need to change, and to extend our hand and move forward with concrete action that has to be measured and they have to be time bound. There should be a deadline. We should do this by that time, according to whatever, and we have to implement this and follow it. Second bullet point. You're not looking at me like you have to finish. Yeah, 5 minutes more. The other thing, as I was saying, Bulgaria particularly should extend a hand and share its experience in the implementation of the EU instrument for pre-accession, the IPA mechanism. So basically, okay, Bulgaria has already been on this way of being a candidate state and becoming an EU member. So Bulgaria should help and share. Basically, we should provide technical assistance for policy harmonization, especially in certain areas. As you heard from the previous panel, there are more than not say more, but around 4,000 acts which should be harmonized in accordance with the EU law. And particularly, Bulgaria can help with the harmonization in non-banking financial sector, entrepreneurship, smart specialization, and also Bulgaria can help in the exchange of good practices. And particularly, I spoke to some people from the supervisory board of the Bulgarian National Bank. They are willing to share their practices, also from the Bulgarian Bank for Development, etc. Third thing, maybe it's not in a list of like priorities, not maybe the third thing, but in the current turbulent times we're living, there should be more cooperation and collaboration in the field of defense. Although so far our the partnership between the defense ministries
has been overall good. It should still be strengthened. There have been negotiations going for quite a long time for training North Macedonian students to become military doctors at the military academy in Sofia and the one in Varna. So these negotiations have been, procrastinated. The one thing I want you to remember from my small presentation, we need to act fast and we need to be more proactive and more effective. So this negotiation should be closed and they should lead to the outcome which is expected. Another thing, the two countries should solidify their military cooperation, specifically focusing on the eastern flank. Should together, the very good word here is together. So united. We should participate in some of the regional initiatives, the NATO and the EU military mobility program. And also this can be used for further construction of Corridor 8, particularly. Another thing we should be thinking about is the integrated border management control. This should be prioritized, especially if you recall what I was saying about the illicit financial flows in our region and how they are double the global estimate. That's why we also need to focus on border control. Why? Because especially in our region, a lot of the illicit finance are passing. One of the main channels is illicit trade and also trade misinvoicing and mispricing. And not only in our region, around 70 to 80% of illicit flows are passing through trade. So this is very, very important. I don't remember the whatever third, fourth, but the next thing we should focus on, as I was especially mentioning the cross-border and passing between two countries, is the Klepawa border. I mean, the new border, the new border to be developed. Exactly. So, by the way, let me open a bracket here. For when we were writing this report, so we were not, coming up with things. We are just, from our fingers. We're, coming up with something. We were actually having interviews with a lot of companies in Bulgaria, but companies that are investing also in Macedonia. So companies that have offices in Macedonia and vice versa. So our partners, Zoran here, who is happily texting something on his phone, he was interviewing Macedonian companies who are investing in Bulgaria. Okay, I just saying this. The time is running. They let me like 2 more minutes. One more minute. So the companies we were talking to, maybe the first point they were saying is we were asking how to improve the investment environment between the two countries. How can we do business together? Of course, the first thing is infrastructure. The infrastructure is horrific. It's a shame, even yesterday we came from Sofia and we are so close and yet we are so far. This 250 kilometers, it feels like a roller coaster, and this should be changed. And let me just finish with this new cross-border. See, this is the perfect example of a cross-border collaboration, because this new cross-border is financed by the Regional Development Fund. So in a nutshell, what I'm saying, I have many more to say, but okay, just 15 minutes, that's just not fair. 15 minutes, yeah. The conclusion is basically, this is what we need to do. We need to join hands, be rational, and apply and use these opportunities which are there for us. Let me finish off here before they kick me out of the hall. Yeah? Thank you, Vanya. Yes. Okay, so I won't lose any more time. Please, Darko, please continue. let me keep on.
Have something to have. Thank you for the invitation of being at this conference. Usually these are not the typical types of conferences that I attend to. So I'm going to give a short background about myself, which will also give you an overview of some of my points and where they're coming from and some of my statements. I'm Darko. I'm project manager for Crimson Capital Corporation, or Crimson. Crimson is a United States consulting company that mainly works in international development. So this means that we are working on international development projects, which are typically financed by international donors, such as USAID, the European Bank for Reconstruction and Development, OECD, World Bank, et cetera, et cetera. We specialize in private sector development, in all aspects of private sector development. This includes access to finance, business enabling environment, SME competitiveness, trade promotion, and a bunch of other things. In addition to our consulting work, we also manage a couple of financial funds, which directly provide financing to either SMEs or startups. So we have 3 SME funds, which provide short-term working capital finance to SMEs. These are our funds in Macedonia, in Kosovo, and in Albania. And with regards to startups and equity financing, we're also one of the co-founders of Business Accelerator UKIM in Macedonia, which is a startup accelerator, but we also manage a small investment fund that does very early stage investments into technology startups. So in a nutshell, that's my background. Should I go with some of the experiences in constructive capital, or should I let Ellie introduce herself? However you feel, like maybe she can introduce herself when she wants to present. I'll take 2 more minutes. Exactly. From my perspective, I'm not going to talk about foreign direct investments. I'm going to talk about how constructive capital, used in a different methods and a different frameworks, can be really beneficial to specific sectors, but also to the overall economies of a specific country. So, for example, the SME finance funds that I have mentioned, these are all created as a form of private-public international partnerships between different organizations. So the fund in Macedonia, which we are managing and which we have also established, it was actually created, financed by USAID in Macedonia, but also the capital was supported by the Norfund, which is kind of the Norwegian Development Bank, and also Crimson Capital. So bringing all these players, we were able to secure funding in order to establish our operations, but also have enough capital to provide the initial loans or financing to SMEs that eventually would lead us to sustainability. We created the fund in 2002, and currently we are self-sustaining. In Macedonia, we have issued more than 38 million in loans to SMEs in Macedonia. In comparison, in Kosovo, our fund was established in 2008. This was also established, supported by USAID, the Norwegian Ministry of Foreign Affairs, and also Norfund, the Norwegian Development Bank. The fund has been active since 2008, and we have financed over 30 million to SMEs in Kosovo. Albania, the founders were Crimson Capital, of course, the Albanian American Development Foundation, and the municipality of Tirana, which is interesting. So they're also the ones that provided funding for our capital in order to provide, well, they're not loans. We only use factoring and leasing, but to finance SMEs in Albania. So they're very interesting models in order how you can, get international donor, government, public sector, and private sector funding to establish something that can be very effective. Also, with the support of USAID in Kosovo, we are one of the we helped co-found the Kosovo Credit Guarantee Fund. And using constructive capital, as we say, we created another revolving fund, which continues to create and successful result and impact, and continues to help finance underserved businesses in Kosovo. So the Kosovo Credit Guarantee Fund was started in about
6-7 years ago, maybe a little bit more, never mind. It started with a capital of 10 million euros, but since then involving many more international players and constructive capital. I'm plugging that in all the time. We got funding, it was funded by USA, then by KfW, then by SIDA, which is the Swedish International Development Agency, then World Bank, European Investment Bank, and finally, well, I mentioned World Bank, but it started with 10 million. Now their capital is around 100 million. And so far, in the short period of operations, they have guaranteed loans to the size of 450 million euros in such a short time. So, you know, carefully designing interventions which use constructive capital, which can use public and private sector funding or support, can be very, very effective if they're designed carefully. And we heard a lot about, you know, we should design mechanisms that are applicable to a specific sector. I think this is crucial. This is something that us as an international development consultancy, we really pay a special attention to implement a specific analysis that will show what are the critical factors that is needed for a certain implementation, design the implementation based on that, and also monitor the activity. And in case there are any factors which cause less favorable results, actively try to adapt the activity. I hope that was helpful. Not sure. Thank you. Thank you so much. So let me give the word to Ms. Eli Żabewska. Thank you, Iliana. Thank you for the invitation. Yes, I believe that I bring a bit different perspective to this conference today. I'm part of South Central Ventures team. SCV, as we call it for short, is a fund manager of alternative investment funds. So I think that providing constructive capital to our country and the region is definitely comes within the mission and the purpose of establishing a VC fund. So what is a venture capital fund? It's a fund that provides equity financing. We target technology companies, so the ICT sector across different industries. And those companies usually have product solutions that provide digitization, bring innovation, and change the business models of those traditional industries and large corporations, for example. So the story, I'm here in Macedonia, we are still the only VC fund that is operating, and the story starts back in 2015. Actually, in 2012, it was by the European Commission, it was launched a specific program we called Western Balkan Enterprise Development and Innovation Facility, with the aim to facilitate access to finance to SMEs, being the backbone of the whole economy. I mean, the growth of the economies in the Western Balkans. So within that structure, there were 4 pillars. The first pillar, equity financing, where we came in. The other pillars were loans, guarantee schemes, and technical assistance. So within this first pillar, the trust to manage this first standalone VC fund was given to South Central Ventures. And we are the only VC fund that got that possibility. There is another fund, but that is managed directly by the EBRD and targets a bit different, has a bit different focus than ours. So ENIF was formed and launched in 2015 across with investment mandate for the entire region. So we are not a VC fund that targets only Macedonia, but all countries in the Western Balkan. Bulgaria is not included here, sorry. Yeah, so we... You have enough. Bilateral cooperation, now is the time to invest in Bulgaria. Yeah, no, I will come to that. You have a different setting, which it actually could be learned a lot about it from in this perspective. So
SCB at that point in 2015 opens 4 offices across the region. We have an office here in Skopje where I'm based, Belgrade, Zagreb, and Ljubljana. And the fund size was 42 million. We made 29 investments. 4 of them were in Macedonia. And those companies received about 6 million funding from the fund up to now. So the investors are is the European Commission, EBRD, KfW, and European Investment Fund as anchor investors. And then the general partners also attracted some private capital. But plus on top of this, at that point, the beneficiary economies also had a participation, but that was really not meaningful. For example, Macedonia deployed 300,000 euros at that point, which amounted to 0.75% to be accurate in the entire capital. But nevertheless, this year we, I mean, building on this, some success stories that we have and the work that we are doing and creating impact in the region, we fundraise for the next fund. We just launched it at the beginning of this year. It's again going to be a regional fund. Macedonia is not the only focus, predominantly because the market is too small to be able to assume that large amount of capital, because the fund size is 70 million now. And again, we have the anchor institutional investors that I mentioned, followed by IFC, and a bigger chunk of private capital from the region, being pension funds, insurance companies, and some mindful physical persons, I would say. So yeah, our focus stays the same. We are supporting tech companies. We're trying to identify founders which have global products, but predominantly global mindset. Why is this? Is because the entire region is, so you will hear me mention the region a couple of times, because Macedonia is only one fragment of our investment strategy, but also in the entire region. So what we actually try to do is bring the entire region under the radar of some bigger players. So it's not only Macedonia or only Serbia or only Bulgaria, because that is what also our colleagues and VC funds from Bulgaria are also trying to do. We have a wonderful corporation, because here there is no place for competition, so to speak, because we all understand that any success story puts the entire region under the spotlight and should bring back positive outcome for all of us, definitely. So yes, the target is to deploy capital in about 30 companies in the next 5 years. 5 to 7, I believe, would be here in Macedonia. So as I mentioned, yes, definitely trying to identify founders with global products and global mindset, and to help them bring those products and ideas to international community. So a VC funding is an option for a company to receive constructive capital and smart money, as we call it in this industry. So what we mean by that, we facilitate follow-on rounds, because the startup journey is a bit different from any other SME journey that's a normal, I don't know, lifestyle business would pursue. So the startup journey is a bit different. Usually requires a lot of capital in order to enlarge the company and to target global markets from this region particularly. So we bring them closer to our internal wide network of co-investors and corporations and clients, so that they can be able to validate those products. Then we, of course, provide them support in any managerial aspects, HR,
ESG reporting that we are now all facing currently. So definitely focusing on the smart component and the constructive capital that the companies would receive. Have you done any joint investments with the Bulgarian? Yes, we do have. I will come. Okay. Yeah, I wanted to say, yeah. So Bulgaria has a different, the VC industry there. I mean, the ecosystem is a bit more mature than what we have here in Macedonia, predominantly because back in, I believe 2012 it was established the National Fund of Funds, which is a state-owned fund, which gave support to 12, I believe, VC funds to be created and to develop and educate the ecosystem on the equity financing as an option. Out of those 15 funds that are there, only a couple of them have private capital and can invest outside of Bulgaria. The others have this geographical constraint and they're investing predominantly in the local market, which is fine. That is the strategy of the government, of course. But in any case, with all of them, with two funds, we have a co-investment within our portfolio, which is not companies in Macedonia, but two Serbian companies. Nevertheless, with all the others, we have a wonderful cooperation. As I said, we try to be active in knowledge sharing and supporting the developments, and we are often guests to each other's events or, I don't know, training sessions. So we are all trying to give back to the community in terms of educating and preparing the startups for this particular journey, if anybody, if anyone wants to pursue it. Can I add something? Considering the VC industry and the startup ecosystem or the startup sector, I mean, Bulgaria is one great example of how capital can really influence an amazing development of that economic sector. And this goes further trickling down to other sectors as well. I mean, Bulgaria, it does have a tradition of well-educated engineers. But when we're talking about 2012, the startups there were also, undeveloped, small numbers, et cetera, et cetera. Once the creation of the fund of funds, and once that all these different venture capital funds, which I think they're 15 now, or maybe 16 or something like that in Bulgaria, there is a drastic development of the startup ecosystem, of the innovation and technology ecosystem in Bulgaria. I mean, now we've seen, companies going abroad, being listed on foreign stock exchanges. We've seen acquisitions of Bulgarian startups, et cetera, which, hats off. Good job. Thank you for your remark. So I'm sure our panelists gave you like a lot of food for thoughts, which you are able to address now because it's time for discussion. So if anyone has some questions or remarks or yeah. Yes, please. Okay. The first question. Okay. So the first question goes to Darko. Of all the works that you have mentioned around the region, the only, let's say, state institution is the city of Tirana, right? From all that kind of contributed to the funds. Is there a special case with the city of Tirana? Did they express interest also to invest? And are there any other kind of examples of that sort, regardless if it's a local, municipality as Tirana or some, state institution in the region? And if not, why do you think that's the case, and how we can change this? That's a question to you. To Eli, I would like ask that, okay, most of the money goes to tech companies and SMEs, right? As we are all in shortages of IT specialists, and as at least this country now starts succession negotiation, there will be a huge search and quest for IT specialists, because most of these elements, in order to be coordinated, it will require a lot of IT support in behind.
especially, okay, we have these systems like e-government, e-NR, and e-parliament, etc. But there is much more that is needed in order to, sustain this kind of process, such as the EU integration process. So is there, and you have mentioned that, for example, in Bulgaria, there was a state fund that was created. Is there such an opportunity through you or in cooperation with you, the state, to also allocate certain funds in which it can develop this kind of tech companies that in the future can support the government itself? Because let's be honest, even with the political willingness to involve people which are IT specialists, they cannot pay them. And, I worked previously for the Secretariat for European Affairs. All the IT people that worked were paid by the Norwegian. That's how it is. The salaries that they receive are quadruple than the state secretary of the same institution. And, the first thing, after a while, they will just go. And there is a huge loophole that has been created. So how can make this a bit more sustainable? And what are the challenges and what are the problems that can appear? And is there a willingness, at least thinking about it? Let's put it like that. Thank you. Okay, so Ellie or Dan? So in Macedonia, we have the Fund of Innovations, which was quite active up to recently. A lot of capital was deployed in the ecosystem. I would not go into details if all the investments were valid or not, but in any case, it helped a lot of companies in the initial stages to, receive that initial capital to validate the products and to see if they're behind something meaningful here. Your question is interesting because it was mixed with a couple of questions. So I think that the idea with the Bulgarian Fund of Funds was to develop the that specific ecosystem that we are here engaged in. So it's the startup ecosystem, and it's a bit different from the normal SME sector, as I mentioned. Then the next, and the entire region actually has become, over the last 10 years, has been promoted, and it is, in essence, development and tech powerhouse. So yes, there is a brain drain, that is a challenge, but that is a challenge not only here, it's a challenge everywhere in the CE region and even wider, because the pandemic, the remote work, that is the new reality. So you really need to provide some meaningful benefits to a person to be willing to work for you. So that is the new reality. Remote work is something that is here to stay, and we need to be mindful of that. Then when it comes down to our negotiation process and the need for IT professionals, I'm not sure that can be facilitated through these institutions, or us at least. We are a standalone VC fund. We operate under market terms, and we need big requirement from our investors to return that capital with a big markup. So we're definitely not in the picture for this kind of cooperations. But we can give back in other. We give back to the community by keeping the companies here, and those companies start from 8 to 8 people when we invest in as first institutional investor, and then they enlarge the team. One of our, two of the companies that are here in Macedonia each has more than 180 employees. So we've created in the last couple of years here in North Macedonia above 500 new jobs in those companies. So I think that is our impact here. Keeping the potential and providing resources for those teams to be nurtured and grow. But the government and the state really needs to have more think through agenda how to attract those people to work for them. Let me just add here maybe something connected to the IT sector.
just 2 sentences. I think North Macedonia should particularly focus on women because this is one of your major problems to gender inequality and gender imbalance. And this is where the bilateral cooperation comes into focus again, because Bulgaria has consistently been one of the EU members with the best male to female ratio in the ICT sector. So maybe, you know, some sort of joint programs, initiatives, some grants, scholarship for Macedonian women to specialize in the ICT sector, or to participate in internships, some career development. This is something that can be done. How much time do we have? All the time in the world. 10 minutes? Ah, okay. Someone else might have a question. Sure. So. I'll keep it short. So when we created the Crimson Finance Fund Albania, which is the title of the fund, Albania was from both on the central level, but also on the local government level, they were really trying to introduce and stimulate alternative sources of finance. You know, just like any other country in Southeast Europe, Albania was bank-centric, the financing. So they were trying to promote alternative sources of finance, which are usually done through non-banking financial institutions or funds, etc., etc. The central government had a lot of interventions where they supported startup development, investments into startups, etc., etc. And also in terms of supporting alternative sources of finance and non-bank financial institutions, Tirana wanted to latch onto that, the municipality of Tirana. They were being progressive and then decided to join in this activity. Capacity wasn't an issue. I mean, capacity, they didn't have the best capacity, but they were willing to learn in the process. So that's not it's not a limiting factor, what I'm trying to say. And we were able to establish the fund successfully. So it just requires political will. Yeah, I can add to the Tirana municipality because I have met the mayor on a couple of events. Actually, the city of Tirana is always a sponsor to any startup acceleration program that happens. And the mayor always comes and he's not reading notes, but he's really involved in that process. And he's really enthusiastic and willing to, I mean, he's definitely showing support. So I think that, I don't know on a wider government scale, what is the agenda and what is their will, but on a personal level with this person concretely, it's a really, it is, I mean, it's easily noticeable that he has some personal drive into, you know, being active stakeholder in that ecosystem and to contribute as much as possible. And he is encouraging, inviting the corporations, the academia, and all the potential stakeholders, because actually the academia is not really involved, the corporations are not. That is true for the entire region, not only Albania or Macedonia or whatever. So he's definitely one of the few people from, you know, government-wise that I have personally met who is really, I mean, speaks about it openly, that there is a lack of their presence and contribution to the development of the ecosystem. And in terms of other public agencies or public institutions participating in similar activities, I mean, there are, you know, of course, Eli mentioned the Fund for Innovation in Macedonia. The Serbia, the Innovation Fund, what they're currently doing is they will also try to finance development of alternative investments funds, which are venture capital funds. So they will also try to co-finance every venture fund that is established in Serbia according to their new law. And, you know, this will lead to a couple of additional funds being created. I think one is being structured right now. They're going through the licenses process. So, and I think that they will succeed. So, as long as there is political willingness, I mean, and pragmatic approach in developing these things, it can be done. Thank you. What about other questions? Yes, please. And can you please introduce yourself? Yes, hello to all participants. Thank you for the contribution on the topic. My name is Boris Eftimovsky. I will address my question to the representative of South Central Ventures. Although you mentioned their
and too many projects from Macedonia or startups who are financed. I suppose there are many who are coming to you and ask for funding. So my question is, in which segment they are lacking the financial capital? What are their ideas to finance? Is that research, marketing, advertising, some other field of their company? What are the top priorities for which for what they are asking for financing from your side? Thank you for the question. So yes, we are actually, targeting and trying to identify companies that have done a bit of work that are past the idea stage, past the MVP stage of the product. So the product should be ready, already tested on the market, and have the initial validations, at least in the local market, with some initial clients and initial revenue. So that is the tech part, and the tech part should be finished more or less. I mean, according to the product roadmap for that stage of development. And then the sales is something that when we come into the picture is very limited. So the companies actually need funding for a lot of things. Increasing of the team in order to continue the product development, one thing. Marketing spend, big proportion of the capital. Forming sales structure as it should be to target international markets, also a very the third big pillar into this, how we structure the use of the funds. Then along the way, there are also, that is also a challenge that is true for every company in the region, that the tech part and the product development, we don't have an issue. The founders are usually have domain expertise in that field, but then they lack certain biz dev skills. And we also try to, try to allocate some resources also on that part, different, whether it's going to be the financial management or the HR. So actually, the company is at the inception of its growth potential. So when they do approach us, and when we identify that the founders have the right mindset and the product can be global, they actually need capital for everything, which means a company development. So thank you. What about some other questions? Okay, so thank you all. Maybe it's time for us to give the floor to the other panelists. Yes, thank you. Sorry, we didn't cover Ukraine and Russia.
Test, test. Test, test. Test, test.
Дали треба блиску, дали се слушаме вака? Одлично. Ќе пробаме овој панел малце по неформално и по разговетно да го водиме, за да биде доста поинтересен за слушателите. Прво заблагодарам за можноста да го модерирам настанов со доста големи професионалци. Требаше по најавата јас да ги презентирам сите вас по една-две реченици, но најубаво би било самите себе да се представите, заради тоа што вие најубаво, мислам, знаете како да представите и фирмата и што точно ќе збориме денеска. Може ли да започнеме од господинот Таврам од Ванхул? Повелете. Благодарам, Сергеј. Јас сум Аврам Стојчевски, генерален директор на Ванхол Македонија, производител на автобуси, белгиски производител на автобуси. 30 години работно искуство, од кои што 20 и повеќе години сум во автомобилската индустрија. Делумно живеено и работено во Канада, каде што имам работено и за Форд. После сум повратник, одека на различни позиции и прв генерален директор на првата инвестиција странска во Македонија, Johnson Controls. Това било многу накратко за мене. Благодарам. Благодарам многу. Johannes, please a few words for you. Yeah, I'm Johannes Steidecker. I'm economic advisor for the government here. And I used to work, of a competitor of Avram. I used to work in the automotive industry as director and manager. Добар ден на сите. Јас сум Силвана Мојсовска, професор на Економски институт при УКИМ. Предавам меѓународна економија и се занимавам со истражување на прашања поврзани со меѓународна трговија, странски директни инвестиции, ЕУ интеграција, изработка на стратешки документи. Така што во контекст на ова што ќе го чуете, издана се прилично нова регулатива, меѓутоа спаѓа во доменот на она што го работи. Добар ден и од мене, Златко Ветеровски. Благодарност до институтот за поканата и поздрав до сите физички и виртуелно, бидејќи тука гледам да има голем број на слушатели. Работам во Царинска управа како директор на сектор за меѓународна соработка и интеграција. Нешто повеќе од 30 години. Делумно се бавам и со теоретските аспекти на надворешна трговија, европска интеграција, делумно и практична во секојдневната работа. Благодарам. Добар ден и од мене. Моето име е Марта Наумовска-Грнарова. Јас сум представник на домашниот приватен сектор, семејна компанија Завар. Следната година славиме 35 години. Извозно ориентирана, прилично иновативна, зашто сведочат бројни признања и награди во светот. И основач сум на МАМЕ, Македонска асоциација на метална и електроиндустрија, пред 7 години, со која што ги обединува компаниите од овој сектор со доста активности и искуство во правец на вклучување на секторот во меѓународните supply chain. И на краја самиот, јас сум модератор на овој панел, Сергеј Запировски од Insider ID агенцијата за истражување. Сега да почнеме со темата, значи во експанзијата на македонските, односно вклучувањето на македонските компании во интернационалните синџири за снабдување и повеќе битно од кога и да е. Заради тоа што македонската економија знаеме дека е доста ограничена што по финансии, што по пазар, што заради ноу-хау, дел од компаниите располагаат со све, можеби не знаат како да го интернационализираат работењето. И според мене сега тоа е лично размислување, таа интернационализација и вклучување на македонските компании ќе биде доста голем предизвик. Тука стигаме до првото прашање кое што би сакал на сите вас да ви го поставам. Доста во последнава декада се збори во однос на вклучување на домашните компании во интернационалните синџири. Доста панели имавме, доста стратегии, имаме доста странски директни инвестиции во нашата држава. Што според вас е реално постигнато во последнава декада, особено во последнава декада, за вклучување на македонските компании во тие интернационални синџири, особено на тие што се во Европа?
Благодарам за прашањето, Сергеј. Интересно е прашањето. Јас доаѓам од реалниот сектор и доаѓам од странска компанија, каде што од почеток ги следам пробите, да речеме, на македонските компании да стапат во контакт со нас и да направиме некаква соработка со нив. Она што јас можам со сигурност да го кажам е дека доколку прво околу иницијативите. Имаше многу иницијативи и се уште има иницијативи, имало и проекти, тука беше сами факултетите беа вклучени и така натаму. Меѓутоа, за жал, не може да се пофалам нека нешто многу е постигнато, нити е некој исчекор голем направен. Од причина што прво и првенствено што јас го гледам е недостаток на entrepreneurship, не знам на македонски како би го превел, односно предприемачки дух. Нашите компании, сакајќи дел од нив да работат со странските компании, прво не знае како и ова е многу добра можност, нели, кога сме ние веќе тука присутни да поднаучат некои работи, меѓутоа многу од компаниите, за жал ќе кажам, и како да не сакаат да излезат на пазарот, на светскиот пазар преку нас, нели, на европскиот пред се, а со тоа може би и на светскиот пазар. За да направите прв и голем исчекор, треба како собственик, тука е Марта, може би ќе од свој аспект ќе ги каже своите работи, треба да ризикувате многу. Тоа значи entrepreneurship или предприемаштвото заедно со желбата да се преземат ризици е она клучот за успех. Понатаму се чекори. Првенствено треба внатрешно да се најде енергијата во фирмата за да може да истапи, да каже да, јас сакам да излезам на пазар, сакам на полето да истрчам фудбалско и сакам да играм фудбал со прваците. Ама за тоа треба да се игра долго и треба да се игра спремно, да се има стратегија. Инаку уште во првата минута ќе ве згазат и тоа е тоа. Тоа е за почеток од мене. Johannes, your view on the question? To repeat, okay. So one of the main objectives in the past period is integrating the domestic companies in the international global supply chains. What do you think is achieved in the past decade from our companies in doing so? If you look at the export growth, if you look at the pure numbers, yeah, I think there is a huge achievement. Now you can always say it can be more. We have industries who, even without any foreign direct investments, have very good export numbers. We think on textile industry, that's about 630 million, I think, US dollars a year. We have other industries who developed. We have several smaller, maybe not even visible companies who have very high-tech products. I just met someone, they export orchid flower seedlings, biotechnology. Yeah, we have companies who do something in space equipment for space, for satellites and things like that. So what I think we can show, yes, it's possible and you can do it. So this is, I think, a clear achievement. The second question is now, how can we bring even more companies on that path? How can we bring more companies to be competitive in the international markets? How can we bring more companies to look a little bit beyond the 50 or 100 kilometers around themselves, which is something, by the way, that any country has. Every country has a more or less successful program to promote it. And yes, there's a lot of things to do. What we need and what we do not have is, for example, a systematic system of education that goes from chambers of commerce. Oh, we have so many chambers of commerce. That's the first problem. Yeah, universities and others to work together, that we say, okay, I want to export, buses. Where do I find support, how to do that, and so on? Because it's a small country, where do I have a support structure? So there's a lot of things where other countries have done more. Just met someone who says, yeah, I'm representing Qatar. We have, let's say, Austrians. We have others who are very much active in that. And also a small country can be more intelligent and more efficient in promoting this integration. So there is a long way ahead of us. But that companies are ready, that you can do it from here, this has been proven. I think that's a very big achievement, because I'm not so sure that 50 years ago this was already the case. Thank you very much. Silvana?
Факт е дека нема некое големо интегрирање на македонските компании во глобалните синџири. Правени се доста истражувања, меѓутоа мора да се земе во предвид фактот дека 82% од македонските компании се мали предпријатија со 1 до 9 работи. Значи, остануваат оние поголемите кои би можеле сериозно да стигнат до стандардите кои ги бараат странските компании. Во еден разговор со представници на Джонсон Мети, тие соработуваат, тоа е добар пример, со алкалоид и алкалоид е вклучен во глобалниот синџир на производство, во кој практично, во кој една од главните алки е Джонсон Мети, кажа дека процесот на прилагодување на таа компанија, за да може да учествува, траел доста долго. Сега, што значи тоа? Значи дека нашите компании некако изразуваат интерес, државата нема структурирана програма која ќе ги води низ тој процес и многу малку компании од домашните компании реално имаат сила самите да поминат низ процесот. Да сумирам, потребен е многу стратешки пристап и селектирање во кои индустрии може тоа да го правиме, затоа што има многу синџири на добавување, има многу производни дејности, меѓутоа нашата стопанска структура не е таква да може да биде конкурентна во сите тие, дури и со помош на државата. Зотко Повели. Јас би кажал дека е постигнато многу, од причина што ако го земеме периодот во изминативе 10 години на порастот на бруто општествениот производ и порастот на надворешната трговија, сега наскалило да не биде ова академски, ќе видиме дека секогаш надворешната трговија растела со многу поголема стапка отколку што растел бруто домашниот производ. Ако тој во просек бил 3-4, надворешната трговија секогаш била со двоцифрени показатели, што сепак мора да кажеме, а знаеме дека и колку таа надворешна трговија учествувала во бруто домашниот производ, дека сепак е постигнато интеграција. Како едно прашање реторичко, еве, никој не знае дека во Македонија се произведуваат, еве, во фабриката Микрон Прилеп, сега се произведуваат машини за Неспресо на Крупс, кој што еве ние Македонија сега е најголем извозник на Неспресо машини за кафе, кои што се прават во Микрон Прилеп. Во поглед на таа интеграција. Така да секогаш да има простор и мислам кога зборуваме со реални факти, затоа ние постојано мора да се трудиме во тие глобални синџири да бидеме што повеќе вклучени, пред се со оглед на тоа што нели извозот има големо учество во креирање на агрегатната поверувачка и во зголемување на вкупното богатство, мислам дека е постигнато доста и тоа се гледа и преку променетата структура на производите на извозната страна. Ако видиме што кажа Јоханес, значи сега имаме тука и од машини и некои технолошки производи, така да подоцна повеќе ќе елаборираме, да не бидам подолг, меѓутоа мојот став кој што ќе го бранам и би сакал да разговарам со вас е дека се постигнати значителни резултати. Благодарам. Појаснам нешто. Ова што Златко го представи сега е генералната извозна структура. Меѓутоа, ако ја погледнеме подобро, во неја доминираат производи од инвестиции од странски компании. Тоа е нешто што ја прави ранлива нашата економија, ако тие си заминат. Она за што јас зборував е колку компаниите тука се интегрирани со тие странски компании со цел да се обезбеди нивна одржливост. Чисто да ги појасниме ставовите, затоа што ова стои, исто така има многу македонски компании кои извезуваат надвор, но тоа не значи дека се тие дел од синџирот на добавување, бидејќи извезуваат краен производ и може да го променат пазарот. Такви ги има многу.
Така што чисто да ги појасниме двата аспекти, бидејќи јас го разбрав прашањето дека прашуваме за македонски компании. Кај македонските компании, кај нас доминираат три индустрии, тоа се металната, текстилната и производството на храна, на прехранбени производи. И тие сите извезуваат, тоа е факт. Меѓутоа, околу вклученоста во синџирите на добавување веќе мислам дека имаме различни поимања. Марта? Сега морам и јас да го допојаснам прашањето, кога сега уште повеќе ме збунивте синџирите на добавување генерално во светот или зборуваме за синџирите на добавување на странските инвеститори во Македонија? Значи, збориме за интеграција на македонските компании во странските синџири на снабдување, вклучувајќи и тие што се на странски директни инвестиции. Јас исто така го сватив прашањето општо. Од аспект на тоа колку се македонските компании вклучени директно во синџирот на снабдување на странските инвеститори, веројатно подобро Аврам кој доаѓа од тој совет би знаел дали има некаков помак. Јас предпоставам дека би требало да има, може би не е доволен. Меѓутоа јас исто така сум на онаа страна од тезата дека сметам дека многу е направено и токму поради тоа што Јаврам го кажа во воведот дека е тоа процес кој што е долготраен, да речеме, Завар почна со првиот саем, со првата идеја дека ќе извезуваме во Солун Хелекспо 2003 година. Додека почнавме вистински да извезуваме, требаше да поминат 5-6 години. При тоа цело време е процес на нови стандарди, ново учење, така што не може да се каже дека нема. Токму заради тоа секако дека тие во бројки гледано економски се многу помали во нас, не може да се споредуваат. Меѓутоа јас сметам, особено за металната индустрија, дека има многу подобрувања во рамките на тоа што е во. Сакав да допунам за двете работи. Тоа е маса од две острици. Златко е од една страна во право, има многу големо, од сите страни управо заради тоа што има големо зголемување на трговијата. Без разлика дали Джонсон Мети увезува и извезува. Тука имаме опција, ние македонските, јас се земам од страна на македонска компанија, кај што не имаме некаква опција да стапиме во контакт воопшто со некоја таква компанија. Инсайдерот добавуваш на Адиент. Адиент може да го увезува и да го увезува 90% од материјалот, да додава многу малку додадена вредност и да го извезува, ама ние како компанија добивме можност да работиме за светска фирма. Така да таа вредност и да е малку додадена, пак за нас дава опција. И тука господинот Аврам е во право кога кажува дека треба се истрча пат, да ние трчавме голем пат, ама добро се малку македонскиот менталитет е странските инвестиции имаат пари, треба да ги дадат, ние не треба да работиме толку многу, а треба да земеме поише пари. Така да тоа воопшто не е така, туку ние треба да работиме многу повеќе во систематизација на работењето за да бидеме воопшто во можност да дадеме понуда во тие странски инвестиции за разлика од домашните компании. Сега малце начнавте одговори на делот прашањето следно, а тоа е кој е според вас, заради тоа што доаѓате од различни позадини, кој е за вас најсоодветниот процес за македонските компании да влезат во странските директни инвестиции? Не мора само странските директни инвестиции, туку и странските синџири, особено тие на EU. Johannes, you have problem with the translation? So okay, it's okay. You understood the question? Okay. So this is meant for all of you. Please, Avram. Ако добро разбрав прашањето, е насочено кој процес да го запазиме. И сега кој ќе кажеш ти запазиме, на кого мислиш? Запазиме, запазите, запазат. Значи, ние како Македонија, како фирми, како држава, како што? Како македонски фирми, заради тоа што значи процесот сакав да расчистам, но ти многу се збори, поготово и од владините структури, па и од стопанските комори. Јас сум бил член на барем 3 управни одбори во различни стопански комори. Многу се дискутира на темава како да ги интегрираме. Вие не можете со сила никого да интегрирате. Прво и основно. Пак ќе се вратам на поентата. Ако домашната компанија не види економски интерес да работи за
без разлика дали е тоа во Македонија, странска компанија или некоја што е надвор од границите, тука нема почеток, нема зачнување на процес. Кога ќе се пројави интересот, кога ќе се појави желбата и можноста да се влезе во ризици, се отвара полето да се направи првиот чекор во процесот. Првиот чекор е контактот, нормално, убавината е на овие странски инвестиции, што е менеджментот е македонски, претежно, има и странци, меѓутоа претежно македонски, тоа значи комуникацијата ви е лесна, може тука ви се, значи не треба да патувате со авиони наму натаму да се до нив да доедете. Имате стотици предности, меѓутоа чекорот е точно спор, меѓутоа еднаш како ќе се влезе во тие, ви се отвара на вистина патот. Овие странски компании овде или тие надворешните продаваат на некој пазар. Нашата компанија продава на европскиот и на америчкиот пазар. Значи, вие ако влезете како добавувач кај нас, вие сте влегле автоматски со можност да индиректно да се појавите на пазарите, односно да ги видите критериумите што ви треба да продавате не само после на нас, туку и во Европа или во Америка. Ама една работа да расчистиме. Тоа оди во насока и на Силвана од факултетот и на Ветеровски, да расчистиме што подразбираме за добавувачи или supply chain-ови, за компаниите, воопшто, дали е домашни, дали е странски, дали се FDI, треба да разликуваме две работи. Една се директните материјали и услуги, кои влегуваат директно во производот, и индиректните, тоа се услуги и материјали, кои се потребни за сапорт на работењето. Ние имаме стотици од Македонија индиректни добавувачи, меѓутоа овдека збориме за оние што влегуваат во supply chain-от, а тоа се директните. Ние досега успеавме негде на прсти, веќе 10 години постоиме, се пофалам во Македонија. Некои 5 или 6 имаме компании кои ни даваат услуги и материјали кои влегуваат директно во производот. И тој процес од тие 10 години навистина траеше за некои 2 до 3 години, за некои 5 години, со некои сега го започнуваме и ќе трае 2 до 3 до 5 години. Зошто? Може би ќе дискутираме подоцна. Hvala. Yeah, you can put it on. Well, first, I fully agree what he said. You cannot do it by force. Second, you need to understand the process of purchasing in a business-to-business environment, or, by the way, a business-to-customer environment. And this is different, but let's talk about large structures. It's a very complex, very long process that starts from the initial planning. What do we might need? Yeah, over scouting, who might it supply? Shall we produce it ourselves? And it goes over many steps till the spare parts obligation many years after you have finished your production. And if you want to integrate in this chain, you have to look at what process step you are, at what process step you need to fail, and maybe there's a chance for you only in one or only the other segment or something you can do. The next thing is you need to see, if you want to integrate, what is your position? Are you a company who wants to sell? What is your strategy? What can I do well? Where can I focus to? And that you can help them to develop their market. And they also might make choices. They said, okay, we only go to this way and to that way. And I think here on Savar, for example, they have made their choices in which market they want to be. And then they have looked, and Marta, you will explain them probably much better, how in this specific market, what you do, which is probably completely different than if Van Hol on the other side want to integrate in the Serbian market for public transportation. And the other side is, what can then the government do? We propose some measures on that. I mean, it's first is you have to bring up the companies to the level that is required by the markets. Yeah, and if you do like what you mentioned, for example, a farmer, yeah, then you have to fill the medical standards, and the medical standards are rather tough, and you have to do it country by country. And if you have done Russia, that doesn't mean anything for China. You can learn a little bit how to do this. So this is the process. Essentially, you have to analyze for yourself. I would like to add something, because when I see Van Hol or my own life before, we would integrate the companies not just for fun or to do some public benefit or so. It was pure cost. You have to imagine, if a company comes here to North Macedonia to produce, yeah, they're looking on the factors. There's a good reason why they're here and why they're not producing in India. And it's not only cheap labor. No, cheap labor in North Macedonia is not really the main point. Yeah, Bangladesh is always cheaper.
Yeah? No, seriously. Yeah, but there are good reasons. It's a combination of facts. But if you have decided for a position, then you're also thinking, well, this also concerns my suppliers. Because, for example, in his case, he says, yes, I need glass, but maybe glass is something he also wants to have, because transporting glass from Finland to here is quite complex and expensive. Yeah, plus the Finnish salaries is higher. So you're looking, what are the things that you can bring down here? And also in this process, something can then be done. I can go a little bit how it has happened somewhere else. And we might also from the official side a little bit helpful to that and say, look, let's have a better overview. Let's give some tools that it's easier to find, because it's rather tough, yeah, to run through across Balkans to find some filters if you have no tools behind it. Thank you. Претходно веќе дел од одговорот се начна во дискусијата за претходното прашање. Јас само ќе дополнам дека компаниите треба да имаат добар производ, ако го немаат да бидат насочени кон тоа како да го изградат, а што бара инвестиција. Значи, моменталното ниво на спремност на компаниите не е многу високо на повеќето. Потребен е процес како да стигнат до таму. Тука доаѓаме до оној момент каде е државата. Бидејќи по цел овој период на влез на странски инвестиции, во случајот ќе го ограничам ова што го зборувам, на соработката на локалните компании со странските инвестиции, бидејќи се најблиску и логично очекуваните придобивки за една држава кога доаѓаат странски директни инвестиции е домашните компании да го подигнат своето ниво на конкурентност и да работат со тие компании. Тука изостана стратешки пристап и изостана помош за водење на тие компании, нивно менторирање и давање на некоја поддршка. Како што споменав, голем дел од компаниите се мали компании и многу тешко доаѓаат до финансиски средства, затоа што пристапот до финансии, посебно во комерцијалните банки, е ограничен со многу услови. Од тука, очигледно, пали нешто во тој процес, затоа што сега можат да стигнат до странските инвеститори, тие се тука, може да имаат идеја, може да имаат производ, желба да работат и да учат. Сега работата е како во тој процес да се создаде еден тек во кој компаниите ќе напредуваат и ќе знаат дека ќе имаат каде да го пласираат производот. Тука доаѓа оној момент на странскиот инвеститор. Тие се дојдени тука да ја вршат својата работа. Странските инвеститори добија доста субвенции од државата. Многу се инвестираше во кадар, во процес на образование и така натаму, но сегментот на приближување на домашните компании до нив во таа поддршка не беше опфатен. За жал, во Агенцијата за странски директни инвестиции постоеше оделение за правење на такви контакти, но ништо повеќе од тоа, значи не беше систематизиран пристапот. Се задржувам на оваа перспектива затоа што имаме представници од компаниите кои директно ни ги кажуваат своите искуства, но ако немаме повторно систематски пристап од страна на креаторите на политиките, за жал резултатите ќе изостануваат. По-забавно ќе биде по-реторичко од причината што не државата и семотна, не да ја бранам државата од искуството, ние гледаме фабрика која што произведува машини и апарати, кутијата картонска треба да се печати во македонска фабрика. Знаете, имаме 10 печатници и велат не, ама тамо треба да подпишете договор дека дизајнот, бидејќи тоа е Нестле, е авторско право и дека вие оваа амбалажа и да има 3-4 фелерични кутии мора да ја уништите, а не да ја продадете на некој секундарен пазар. Значи, процесот треба да го гледаме обострано, зошто македонските компании па и не се склучуваат и покрај тоа што имаме тука и приватен сектор и што треба? Треба малце да порасне, пред се тука ја би мислел дека е само организацијата преку коморите, бидејќи често пати и локалните компании
од аспект, еве Сергеј кажа, доста голем процес изоделе, меѓутоа треба и овој процес е добар, што треба и они малце да се подстегнат, бидејќи вие ако се вклучите во ланецот на Ван Хол или на Завар, вие не може да манипулирате со квалитетот секој ден. Да користите денес како ставам послаба боја, па кутијата, знаете, нема да се чита, бидејќи тоа е стандард за кутијата. Така да е обостран, меѓутоа е добро што вистинските борци ќе успеат, а тие што нема да инвестираат во знаење, во технологија, во заштита на интелектуална собственост, нема, бидејќи вие ако отидете и денеска, ако кашкавалот еден ден има ваков вкус, утредната таков вкус, да не зборуваме за стандардите во индустријата. Мојот став и мојата теза дека колку е државата, толку повеќе учеството на приватниот сектор. Бидејќи некогаш и приватниот сектор треба да биде многу поактивен и поенергичен. Пазарна економија сме, тоа некако тешко го разбираме во последниве 30 години. Марта? И тоа многу млада. Мислам и тој процес на, јас имав една теорија дека од кога првата генерација, од кога сме, нели, не сме Југославија, ќе треба да оди во пензија, тогаш веројатно можеби ќе сватат што значи пазарна економија. Инаку Па и моите генерации не го сваќаат тоа. Не. По-лошото. Ја имам 34. Од колено на колено. Значи тие знаеш што 20-ти предпоставам сега да не рачунам. Јас на отварањето на МАМЕ во говорот тоа го кажав, дека очекувам компаниите да бидат проактивни. Знаете какви договори добивав од некој што имаше 25 години, син на газда на приватна компанија. Му праќаме формулар, секој дневно праќавме формулари, компанија од Англија, компанија од ваму сака да побара понуда. И ми се јавува на телефон, мислам, извинете вака на едноставен начин, што ви го представам. И што да правам јас сега, ова да го пополнувам? Формуларче од една страна, 10 минути работа. Прво што треба тие да ги имаш во мал прст тие податоци, ништо страшно. Па можда ќе биде џабе. Истото се случува, одиш на саем, се враќаш, што направив? Како што направив? Еве ќе ви кажам пример што направи Завар. После 3 саеми во Хановер, значи 2007, 2008, 2009, значи 2011, 5 години правиме го. Прво што супер сипо што постоеше, што ги поддржуваше компаниите за релативно мала сума да одиш на саем. Значи прво, јас мислам дека првата година ние учевме што треба да понудиме и како. Тоа еднаш мора да го видиш и да го поминеш. Значи не може некој што не посетил саем во Европа да рече дека сака да извезува. Кај треба да стоиш на саемот, треба да научиш. Мислам да видиш што се нуди, што прават другите, и тоа е процес што не можеш ни за една година да го совладаш. После 5 години, 2011, ми доаѓа покана со име и презиме од страна на General Electric за Suppliers Conference во нивната фабрика во Маđарска, кај што беа поканети компании од Источна Европа. Кога стигнав таму, во живот немам разменето визит карта со General Electric, значи со никого. Сватив дека се, значи прво беа 90% добавувачи постоечки и 10% некои што они сакаа да ги проверат. Од Western Balkans, земјиве што сега ги нарекуваме, само јас бев поканет. Не знам дали објаснив во кратки црти, не онаа страна што значи 5 години сме оделе таму, нешто сме правили. Толку треба да бидеш визионер. Ние се откажавме од одредени, треба да го осетиш тоа во стратегија на фирмата, бидејќи реално ни една компанија, поготово на пазар мал македонски, само едно појаснување зашто е тешко и комплицирано македонските компании да влезат во добавувачките синџири. Мали компании се. Значи добавувачките синџири на автомобилската индустрија бараат големи количини. Меѓутоа не значи дека не може да се најдат и кој како јас тоа го преведов во мојата компанија, бараш некоја ниша кај што можеш да бидеш добар и инвестираш многу во знаење. Тоа значи дека може би не од некој голем добавувачки синџир, меѓутоа некој B2B компанија кај што добро ќе се надополнуваш во Европа, во секое време ќе се најде, само што патот е, вложување во знаење и во стандарди апсолутно континуирано, без тоа не може. И сега македонските компании не се доволно проактивни. Точно е дека сите сегменти се битни, и знаење, и обуки,
и да се подобрат тие, се надевам дека со овие иницијативи за Западен Балкан, затоа што сме мал пазар, тие специализирани, акредитирани тела, Македонија е премала да ги има за секоја област, треба да се решат регионално и мислам дека тоа така и ќе биде. Меѓутоа, сите сегменти се битни. Поддршка и стратегија на државата секогаш. Саеми има обавезно поддржано од Стопанска комора на Португалија, Италија, мислам, ама не е само тоа. Така, Така треба што- некој да го истрча и кругот во приватниот сектор. И на вистина не може без самата фирма да е активна и да има визија, не може некој да дојде и не може. Дефинитивно. Едно прашање ми одговори тука, така да таман. Аврам, едно конкретно прашање за Ванхол сега во Македонија. Вие имате добавувачи, ќе ги намалиме прашањава, дека нема да имаме толку време сите да ги поминеме. Дали нудите, например, вие правите сигурно некој генерален скрининг за тоа кои компании би биле ваши потенцијални добавувачи, сигурно после одбирате неколку компании што се потенцијални. Дали имате некаков процес или дали имате некаква поддршка за тие компании да ги испунат стандардите што ги бара вашата компанија, ако тој процес ќе трае 3 години, ама дали имате некаков сапорт што им го давате на компаниите за да го достигнат стандардот што вас ви треба? Каков е концептот на вклучување на тие компании во вашиот supply chain? Значи, од ние 5-6 што исполнат компании. Како да процес? Прво да расчистиме дека секоја компанија во светот, па и да е македонска во Македонија, што бара? Си бара секој пат да има начин поблиску да си донесе услуги и материјали што е поблиску е подобро, ама со бараниот квалитет. Така. Со оптимална цена. И со оптимална цена, нормално. Кога ќе дојде на странска компанија од нашиот калибар, ние сме производител на продукти, значи финален продукт. За разлика може би од повеќето странски инвеститори, имаме поголеми можности да соработуваме со македонски компании. Процесот е прво скрининг на земјата, односно на правните субјекти, што можат во Македонија да направат за нас. Ако утврдиме, без разлика ни дали ќе пристапат до нас, некои се незаинтересирани, некои можеби не чуле за Ванхол, од X причини, меѓутоа тоа не значи дека ние не ги скринираме, дека не правиме преглед на пазарот. Ги лоцираме таквите компании и малтене во повеќето случаи за овие што работат за нас, ние сме им пристапиле први. Не тие кон нас, него ние кон нив. Тој бил пристапот. После пристапувањето, седнуваме на маса, значи како да се вклучува парчезинг, како што кажа Хајдека. Тоа е обично за големи компании на централно ниво, меѓутоа ние си имаме луѓе задолжени овдека во Македонија. Се седнува на маса и се кажува. Ние како компанија ве гледаме, што веројатно го доживеала и Марта со тоа кога била повикана. Вие гледаме дека имате такво и такво портфолио, тоа не е како производи за нас интересно, пошто не можете директно да влезете кај нас со тие производи, нас не ни треба тоа, меѓутоа дали би можеле за нас да правите ова? И ми се дава, дали е тоа список, дали ќе бидат тоа конкретни цртежи, дури за делови, значи не им давате готови изгледи, материјали, од кој материјал се направени така натаму. И им велите, еве, погледајте ги, кажете, значи прво дали може. Па после оди оној чекор на способност колку може и дали може квалитетот да го задржат и дали може навреме да испорачуваат и дали може на крајот цената да постигне. И верувајте дека од новите компании што сме ги контактирале на крај после сите дискусии дека можат, дека да, сакаат, дека ќе направат инвестиции, паѓаат на цена. Значи поскапи се во Македонија, што нели, ќе кажат како е тоа можно во Македонија, да, во Македонија обично се поскапи од нашите добувачи од било каде во Европа, од Германија, од Белгија, од Шпанија, а има и некои работи кои што во Македонија и да сакате ги нема, како што кажам. Тој до мене, јас сакам да купам можеби шофер шајбини дека во Македонија, тоа нити го има, нити ќе го има во наредните не знам колку години. Меѓутоа зашто да некој се појави некој млад ентрепренур кој ќе рече јас ќе произведам шофер шајбини, добро, почни ти произведај, кој ќе ги имаш, викни ме, ќе видиме можеш или не можеш. Благодарам на одговорот. Се тука ќе се префрлам кај Марта. Сега имаме спротивната страна, како добавувач. Може да ни кажеш како иде овој процес од
од таа страна? Па добро, сега мојата индустрија конкретно, мислам, тоа што Завар го работи е поврзана, ние немаме производ кој што влегува, да речеме, на овој начин, туку ние произведуваме процесна опрема за хемиска и фармацевтска индустрија, што е поврзана со инвестиции на некоја фабрика, значи. Добро, повторно се добавуваш на некој поголем supply chain, да. Не знам, вака како што додека зборуваше Аврам, размислувам колку стотици, ако не илјадници понуди имаме дадено последниве 10-15 години за било какви странски компании. Значи тоа е тој вложен труд и вложена енергија. Не може секој обид да ти успее. Значи тоа јас го гледам како инвестиција на една компанија. Инвестирањето не е само објект машина. Обично па сега почнав најдобро со фотоволтаиците, и толку завршува. На овие бизнис, значи никој не размислува што ќе правам со оваа машина. На овие B2B средби имаше ваква машина купив, што поможна, што поголема да е машина. А зашто ја купи машина? Што ќе правиш со машина? Не е битно, важно, значи треба многу по интегриран пристап. Да видиме секогаш ќе се најде некој производ. Прво треба фирмата сама, меѓутоа ако го нема тоа знаење, не може да знае што би можела да прави, затоа што јас тврдам дека во секоја компанија ќе се најде производ кој што, ама компанијата сама треба да дојде до тоа сознание, да знае дека ова можам да го правам. И онда во тој некој по-намален облак да друго е, веројатно сте разговарали со некоја компанија која веќе малку на повисоко ниво, па знае одма ова можам, ова не можам. Си ги знаат силите. Меѓутоа не треба да се плашат компаниите, тоа е инвестиција како и секоја друга и е составен дел од еден бизнис. Благодарам на одговорот. Јоханес, we talked about the foreign direct investments a bit on our first meeting. And we talked something about that those investments are concentrated in several segments, especially the textile one and automotive industry. What do you think that is the influence of those investments on the Macedonian economy, and how do you think that the Macedonian companies should behave and should integrate as suppliers in their supply chains? Well, the first thing that you have to understand is if you have a foreign direct investment, it has a certain structure. And this structure dominates what it is. If I take an example, Costal, for example, they're using a lot of electronic parts. If I take the extreme thing, Johnson Matthey, yeah, essentially they're using platinum and rhodium and making catalytic converters. I will not get the raw materials for catalytic converters in Macedonia. I will not get them even in Europe. It comes from South Africa. So if you look at, is foreign direct investment now the best thing to incite the local industry? I can say for Johnson Matthey, at least value-wise, there's 1 billion that I will never catch, yeah, unless I find a mine and find it somewhere. This doesn't mean that it cannot be done. Yeah, I take the example, and we have in our study with Anna Maria, by the way, thanks for being so patient with me and running through all this, found a pretty high degree here. If you have an industry that has a demand that fits to the capacities of the local industry, it looks completely different. What does it mean? If I have a company, let's say like Costal, they're providing passenger cars, so we're talking about series 150,000 parts a year. Yeah, then it's very difficult for a local supplier. If I go to Marta and I say, even the smallest part, can you do it 150,000 pieces a year? She will say no. The reason is because he says, Johannes, then I have to do such a huge thing only for you. And as your variation is 50,000 pieces, if it's down, I'm dead. And if it's above, I cannot do it. But if I go in another industry and it's maybe the same part, but I only need it in your series, which is 200, 300, 500 parts, then she can say, yes, of course I can do it, because as I'm doing 2,000 parts a year, I can add another 200 and 400. So that means it really depends on a lot of details whether a company can integrate with one other company or not. And this is something you have to understand. Yeah, you mentioned something else, dimensions. If you come with and you need a sea carrier for a bus, yeah, that's maybe 3 meters long.
Yeah, Marta will not buy a new robot exactly for that if all the parts that she has is maximum 50 centimeters. Yeah, or we have some other processes. In my former life, we ship parts from Slovenia to Poland. And so why do you ship it from that? Can't you get it locally? And said, do you think locally someone will invest 50 million euros only to give, because that's the size of the total chemical treatment, only for your 5,000 parts a month? So you really have to look into details. Yeah, what is possible to integrate or not. So now, how should you behave as a company? Well, if I would be a company, and now I put myself again in Marta's place, said, what can I do? Yeah, where am I good at? And I know she and her husband, they're very good at welding. So I said, if I'm a certified welding engineer, then maybe I look something where welding is the key component. And then how do I do that? And maybe my knowledge can be used by Van Hol. But if it's just not possible from the dimensions, then I might look somewhere else. And where is this somewhere else be? And she found it on her markets. And she made some great products. So I really have to look, what am I good at? What can I financially do? What is the size of my company? And she will probably not supply General Electric locomotives in the US with 40,000 parts a year. But maybe she provides them with a few tanks where they need 5 a year. And this dimension, this thinking about what am I good at, I think this is the key process. After that, learning how to deal with customs declarations, how to deal with all the other things. This you can add by training. But the strategic point, where am I good and what might my market, and going on the fairs and seeing this is my capability. And I'm pretty sure, Marta, you have discovered pharmaceutical. This is not 5 generations that you have done it. Yeah, to see where this is. This discovery process, at the end of the day, the companies have to do it in both ways. Also for you, when you look for suppliers, a very famous example is Elon Musk. Elon Musk has created his rocket company, yes, and so on, and he found SpaceX, and one day he went to a company and said, you're doing silos for agriculture, and said, I'm going to buy you because you're doing exactly what I need. And the company was completely shocked, and second they wanted only to buy Monday to Friday, and said, no, I need 3 shifts, 27 days. Yeah, this discovery, what do I need? Process-driven, material-driven, knowledge-driven. This everyone has to do. There can be some consulting to help them, but this is the step to go. Thank you very much. Златко и Силвана, вака сега ЕУ воведува нови тарифи и нови давачки кои што ќе ги имаат компаниите, особено што се поврзани со емисиите на јаглерот. Вие студијата ја направивте токму за тоа. Ова со сигурност ќе влијае на македонските компании на извозот. Тоа допрва треба да видиме какво ќе биде влијанието и од финансски аспект. Дали сметате дека може да коегзистираат конкурентноста и овие тарифи кои што ќе бидат воведени во иднина? Во овој документ, во оваа студија е анализа на една нова регулатива што ја воведува Европската Унија од јануари 23, но со преходен период од 3 години, која ќе представува практично воведување на давачка за производите кои се увезуваат во ЕУ, а за чие производство се троши висока количина или се емитува висока количина на јаглерод диоксид. Ова се воведува со цел да се регулира пазарот во Европската Унија, бидејќи ваква давачка европските компании плаќаат од 2005 година наваму. Постои систем за тргување со емисии на јаглерод диоксид и практично тие беа во понеповолна позиција во однос на производите кои се увезуваат на пазарот, а се од оваа категорија. Оваа регулатива на почетокот ќе опфаќа 5 производи: железо и челик, алуминиум, вештачки ѓубрива, електрична енергија и, што е најважно за нас, ќе опфаќа вештачки ѓубрива, да, и цемент. Практично со воведувањето на оваа регулатива ќе се изедначат производите што ќе влегуваат на пазарот на ЕУ и за нив ќе треба да бидат платени давачки, независно дали се произведуваат во Европската Унија или се увезуваат.
Бидејќи увозниците на овие производи се практично компании од Европската Унија, тие ќе преферираат производи кои се произведени на поодржлив начин, со што се дестимулира селењето на капиталот на европските компании во земји каде што има помалку ригорозна регулатива за заштита на животната средина, а од друга страна се, кажано на европски јазик, се охрабруваат компаниите во другите држави да го направат поодржливо сопственото производство. Ова ќе подразбира дека македонските производи од овие 5 категории кои се пласираат на пазарот на Европската Унија, ќе мора да плаќаат, за нив ќе мора да се плаќаат дополнителни давачки доколку се произведени со емисии на јаглерод диоксид кои се над некое определено ниво. Ќе му препуштам на Златко да објасни како точно ќе оди тоа, но уште една кратка реченица во однос на конкурентноста, да, прилично ќе влијае на конкурентноста, затоа што сите оние компании кои ќе произведуваат со високи емисии на јаглерод диоксид, практично ќе добијат многу скапо производство и ќе се промени динамиката на конкурентност внатре во Европската Унија. Фала, во интерес на време и како нели панелот е интегрирање на домашните компании во глобалните синџири, она што би сакал да го додадам во делот е што и ние во студијата и институтот го препорачува, што е целта нели на проектот е како да се подигне разбирањето. А за економските, значи во нареднава деценија, па и децениите понатаму ќе се вклучат и многу релативно неекономски фактори во креирањето на конкурентноста, на вклучување во глобалните синџири. Значи она ако многу одавна нели Адам Смит велел дека ќе се тргува грозие со, не знам, сол, со конкурентни предности веќе не важи, до теориите нели беше скоро Нобеловецот со новата трговска теорија, како се вика Кругман, сега ние имаме едни нови категории во конкурентноста во синџирите, каде што веќе се уваат овие еколошки и environmental аспект. Само како нема да зборувам многу, значи веќе и конкурентноста и ефтиноста нема. Сега скоро читав еден член дека во индустријата на парфеми веќе етикетите што се користат на парфеми мора да бидат биоразградливи за да не се загадува животната средина. Значи секој аспект на производството, на добавување, на транспорт ќе биде вклучен со едни такви еколошки карактеристики кои што ќе бидат дополнителен во наводници товар за компаниите. Конкретно да го објаснам во овој дел, преку таа редистрибуција го кажуваше, нели, ако ги вратиме книгите наназад, кога Джефри Сакс велеше дека се прегрева планетата и дека пред 20 години, ако сега еве ги читаме неговите интервјуа, ќе видиме дека бил најголем, како се вика, визионер. И тука еве во предвечерието на доделување на Нобеловата награда, нека не ми се налутат, сум многу среќен бидејќи има Нобелова награда за економија, нема Нобелова награда за право. Меѓутоа, да се каже, од тој аспект се воведе оваа еколошка давачка. Што значи, ако Македонија има 700 до 800 милиони извоз на железни производи, значи тоа е, ние сме 5-ти најголем извозник во ЕУ на производи од железо и челик, кои што се во суштина многу голема компонента и силно ќе влијат на нас. Значи тие сите пресметките, давачките, бидејќи немаме време, не би објаснувал толку, ќе влијае на позиционирање колку да сте вие конкурентни, ќе имате обврска да набавувате од еколошко сигурни земји. Првенствено ќе набавувате од Соединетите Американски држави или од ЕУ, каде што има висок процент на заштита на животната средина, односно ќе мора да ги менувате од добавувачите. Тоа значи дека тоа ќе влие индиректно на конкурентноста, на трошоците, на доставувањата, така да покрај наредните, еве завршувам, наредните децении ќе бидат доминирани со овие еколошки аспекти на трговијата. Едно потпрашање за вас.
па ќе продолжиме со последното прашање на панелот. Сега да се вратиме малце по-локално. Знаеме македонските компании како работат и претходно подискутиравме за основни работи како функционираат. Како ќе влие оваа цела регулатива на домашните компании? Дали се македонските компании воопшто подготвени да прифатат ваква регулатива во нареднава декада? Она што го кажа сите панелисти, значи и професорката, проблемот е на малите компании, односно на абсорбциониот капацитет. Друго е за ван хол, каде што се мултинационални, се следат тие прописи, меѓутоа капацитетот на нашите компании од први ќе почне да се изразува давачката CO2 во фактурите, сигурно дека ќе влие, бидејќи во тој начин едноставно можеби за 3 години кога ќе се имплементира, ќе биде введена нова царина, нова давачка. Значи ние ако имаме 0 царина за извоз во ЕУ, ние ќе имаме еколошка давачка. Така да во секој случај ќе влие и затоа бара максимална вклученост на сите сектори засегнати во тој дел. А индиректно ќе придонесу еве што сега и случајно со војната се произлезе енергетската криза, ќе биде дополнителен поттик да компаниите инвестираат во еколошки обновливи извори на производство на енергија, бидејќи тој производ ќе содржи многу помала количина на CO2 доколку користат или газ, доколку користат необновливи извори. Фала. Јас ќе додам само дека дефинитивно ќе влие ова регулатива и ќе има 3 години да се подготват. Тоа е доволно, претпоставувам, долг период за оние компании кои ќе сватат колку е тоа сериозно и ќе почнат да преземаат чекори. Доколку не ги променат технологии, прво треба да измерат колкава е таа емисија на CO2 која емитуваат и како ќе котираат на европскиот пазар. Кај некои може би има чисти технологии, па ќе биде полесно. Кај други, кај кои нема, ќе мора да ги менуваат и ќе треба да инвестираат. Идејата на изработка на оваа студија е да се даде порака дека компаниите мора да бидат проактивни, да се информираат. Од јануари 2023 година ќе започне мерењето, ќе видат каде се, значи секоја компанија индивидуално ќе знае како котира и треба да направат пресметка и да определат најдобар пристап. Затоа што овие инвестиции се скапи, меѓутоа, колку побрзо почнат, толку подобро за тие компании, затоа што после ова ќе почнат да доаѓаат и нови барања. Европската унија има поставено една цел за климатска неутралност до 2050 година, значи 0 да бидат емисиите на јаглерод диоксид и на другите штетни гасови. Ако одат во таа насока, во тој случај барањата само ќе се зголемуваат. Со еден збор, проактивност на нашите компании за да може да си го одржат пазарот на ЕУ, инаку ќе треба да бараат други пазари, а ова е нашата најсилна индустрија, ова најмногу ќе се одрази на металната индустрија, најсилна индустрија која не сме едноставно да го изгуби тој пазар, го нема тој луксус, бидејќи се друго после тоа ќе биде потешко и поскапо. Благодарам на одговорот. И сега последното прашање важи за сите. Еден краток коментар за тоа што би требало државата да направи да зголеми соработката помеѓу странските инвестиции сега конкретно и домашните компании. Аврам, од ваш аспект, што би било тоа што би ви помогнало вие тој скрининг да го правите многу по-брзо или да имате некаква платформа каде што вие би ги добивале тие компании готови? Што би било пожелно да направи? Јас сега тоа што ќе кажам ќе му оди во рака на Златко. Не многу. Значи треба државата да се држи на страна од се. Тоа е моје мислење, од она што го гледам. Државата треба други работи да поддржува. Таа треба да има можеби некои фондови за поддршка кога веќе има проекти, идеи кај тие компании да ги поддржи. Меѓутоа она што државата треба да го направи, а што не гледам дека го прави, е да ја подобрува инфраструктурата, дали е тоа енергетската, дали е тоа патната, дали е тоа било која, значи зборам, ние тотално во Македонија сме една општа катастрофа. Толку. Ханес. И образование.
I have a slightly different view, seeing from the existing situation. If I currently want to look for local suppliers, for example, I have Invest Macedonia, I have a database, I have West Balkan Chamber Investment Forum as a database, I have German AHK who have their ISF database, I have all the chambers who have their things, I have a purchasing initiative. I have so many organizations, I have the feeling they don't talk to each other. So in my proposal is, if we combine our forces, please, this is a country that has only 1.8 million inhabitants. That is the medium chamber district in Germany. Sorry. We have a country here with 22 million. That's more or less the size of North Rhine-Westphalia. So if we could come up that not everyone has to create his own thing, and try to do a little bit and not to talk to each other, if we could combine our forces and their technical means to do it, and not even saying abolish the institutions, this is not what I want to say, but at least try to do the possible to combine the forces, work better together between the diplomatic, economic diplomacy, between the Invest Macedonia, Director General tiers, and so on and so on. I think this is something that can be done. This is something other countries have done, and it will be to the benefit of everyone. So this is my call. These are my proposals, which I'm trying to run through many organizations and meetings like this. We are in competition. Yeah, we have competitions from other countries, other organizations, and we should see it like that. And we should not try only to see the neighbor organization, I want to take something away from him, but we should look to our real competitors. Thank you. Јас ќе кажам и двете страни, компаниите се примарни, те треба да одработат. Меѓутоа, јас се држам до тезата дека државата треба да има определена улога, затоа што има премногу стратегии, програми и слично кои адхок се преземаат, значи се трошат пари за тоа, кои се нерационално потрошени без да има стратешки пристап во оваа област. И тука државата треба да ја создаде климата за да се чувствуваат фирмите силни и да им обезбеди инструменти да може да растат. Најчесто многу од компаниите, имајќи ја предвид нивната големина, тоа не можат самите да го прават. Но сепак е до посветеноста на компанијата како ќе постапи и како ќе расте. Од примерите што ги слушнавме беа многу интересни и покажува дека на крајот сепак до луѓето кои работат во таа компанија е битно што ќе направат. Но она што државата треба да го направи, Аврам го кажа на крајот, е образовниот процес. За жал тој е прилично еродиран во последните 20 години и ние имаме проблем со квалитетна работна сила и сега ќе отвориме еден друг круг на прашања, меѓутоа нема да ги отвориме, само ќе ги споменам. Без апсолутно, затоа што имаме огромна миграција на луѓе, на високо квалитетен кадар и верувам дека ве има тука од две фирми, ќе кажете дека имате проблем да најдете квалитетни работници. Нема компанија во земјава, било мала или голема, кои ги контактираме при различни истражувања, да не го кажат ова. И сега, ако го немаме тој момент на некој внатре што треба да го одработи стандардот, во тој случај компаниите може ние да изградиме и милион стратегии и слично, но помошта од државата е токму во некакво менторирање и стекнување на некакви способности и подобрување на целокупниот процес на образование за да си обезбедиме иднина во државата, затоа што вака како што оди процесот надолу, наше решение ќе биде увоз на работна сила, но тоа е веќе друго прашање, значи сумирана комбинација напори и на државата и на компаниите. Една реченица, се согласувам со Аврам, подобрена дигитална инфраструктура, патна, енергетска. За мене процесот на почеток на преговори СЕУ ќе биде одлична можност, бидејќи владата ги вклучува приватниот сектор и академската заедница и тоа ќе даде голем импулс на подобрување на севкупната состојба. Добре, јас кратко да се надоврзам. Дел од овие проблеми што ги спомнавте се проблеми и во било која земја во светот. Мора да бидеме свесни, затоа што тотално немаат врска ни со Македонија, поготово сите овие работи
И од една страна и некој, ако ништо друго, поготово после последниве 2 години криза и моменталната криза, мислам дека подеднакво истите работи на секаде во светот луѓето ги засегаат. Така што во секој случај континуиран диалог помеѓу индустријата и државата треба да постои и треба да се вложуваат напори во правец на поддршка на било кој можен начин на самата индустрија со различни активности. А инаку дека некој ќе извади пари и ќе ви донесе во фирма за да ви помогне, тоа нигде не се случува во светот. Така да не знам зашто и кај нас би се случило. Мислам, тоа е убаво, ние би сакале. Имаше примери од Европска унија, например грчки компании со кои што сме соработувале, сме виделе како добивале грантови од милиони евра, меѓутоа Ви благодарам многу што бевте дел од овој панел. Во интерес на времето, дали може прашања заради тоа што сме малку луѓе, знам дека ќе има пауза после ова да се прашуваме тамо дали ќе биде проблем или сакате да имаме дел за прашања сега. Има ручек. Има ручек, да, така да ќе може да Има прашање сега за мене, ќе го поставам, ако не ќе набавам. Ви благодарам уште еднаш. Ако може да го поканам Зоран Нечев само за последен збор и Фала Сергеј. Ја прво да се благодарам на сите. Она што ретко која организација го добива е слобода од донаторот да го креира самиот проект. Тоа нас ни беше дозволено во овој проект и начин на кој што ние пристапивме да одредиме преку слушање на мислењата на останатите експерти што е она што е потребно да гледаме малце во иднина, да не се фокусираме само на проблемите кои што ги имаме во моментот, туку и она што гледаме малце понапред, што би требало да почнеме сега да го правиме за да имаме некакви резултати во иднина. Разговарајќи со експертите, тројца ги имаме тука од работната група, кои што напиша 2 од документите кои што ги публикувавме денеска, дојдовме до заклучок дека ова се некои од елементите кои што треба сега да работиме и треба да продолжиме да работиме за нивна имплементација и во иднина. На грото од работите кои што ги дискутиравме од страна на државните институции, наидовме на разбирање и желба за да се вложат во тоа. Не дека се приоритет, не се приоритет, ретко кој од институциите ги има мапирано како нешто што треба да се заангажира сега за да почне да се работи, за да има резултати во иднина, но како и да е целата ова вежба беше вежба со која што сакавме да ставиме да наметнеме теми на разговор. Бидејќи повеќе од Македонија е во сите земји од Западен Балкан има најголема изложеност на европскиот пазар. Над 80% од извозот ни иде во Европска унија. Србија е на 60%. Значи, нашите, ако не го не е тука прашање дали компаниите ќе сакаат или нема да сакаат да го имплементираат овој механизам. Ако сакаат да извезуваат, очигледно изложеноста е голема, ќе мораат. Така да подобро е да се подготват со време, за да може да извезуваат, отколку после да биде офлеле мајко што ни се случува. Истото е во однос на тоа е повеќе во однос на конструктивниот капитал, во однос на корозивниот капитал, она што го адресиравме ние како потреба да се воспостави во нашата земја, а би била прва во регионот е воспоставување на тој механизам. Многу негативни коментари добивме за воспоставување. Негативни коментари повеќе од компаниите, не толку од амбасадите или Европската унија, бидејќи смета дека е дополнителен како се каже administrative burden, кој што ќе товар на компаниите дека повторно ќе треба уште нешто да направат. Тоа е точно, но доколку се воспостави систем кој што треба, тој систем би требало да заштити на влез на капитал и инвестиции, капитал, кој што после може да направи
disruption на маркетот и сериозно да влие на тој пазар. Дел од тој корозивен капитал, да, претходно беше земено во предвид и така е и самата регулатива, дека тој е капитал кој што доаѓа од Кина, од Русија, од Белорусија, сите тие документи на ЕУ одат во таа насока. Она што ние сметаме во овој процес е дека нема толку да имаат проблеми, нема толку да не се јават проблеми во македонската економија од инвестиции кои што доаѓаат од овие земји, туку ќе се јават проблеми, она што го напомна и вице-премиерот Битики, од корозивниот капитал на домашниот пазар. А тоа се коруптивни пари кои што излегле од земјата, завршиле во некои девствени острови и така натаму и после ги враќаат назад како чиста инвестиција. Поголем проблем ќе бидат таквите инвестиции отколку инвестиции кои што доаѓаат од Кина или од Русија, зашто треба да бидеме искрени, не се по обем тие не се големи. Така да желбата и интересот со овој проект и со публикувањето на овие документи е да видиме кои се оние предизвици со кои што ќе се соочи земјата и да наметнеме тема на разговор на државните институции за овие теми. Мислам дека до негде тоа успеавме да го постигнеме. Ја видовме реакцијата не само денеска, туку и од претходно, таа е позитивна, ќе видиме дали тоа ќе резултира со некаков понатамошен ангажман од нивна страна, нели, поучени од искуството претходно, но се надевам дека ќе оди во таа насока и дека се повеќе и повеќе државата, но и самите компании и институциите ќе се вложат за да се создадат подобри услови за функционирање на економијата. Последниот говор требаше да го има Валеска Еш, таа е советник на одговорниот во германската влада за земјите од Западен Балкан. Мораше на крај да иде на состанок, беше повикана, како и да е, она што сакаше да го истакне во целиот процес е дека Берлинскиот процес продолжува. Тоа е сигналот кој што прв конкретен сигнал, крупен сигнал кој што Германија го дава на земјите од Западен Балкан. Берлинскиот процес ќе продолжи. Состанокот ќе биде главниот на премиерите и председателите на 3 ноември. На тоа ќе му претходат состаноци и во кој што ќе министри за економија, вице-премиери за економски прашања ќе одат исто така во посета на Берлин. Она што е најбитно во овој контекст за економските политики е дека комплетниот фокус во делот на економските политики ќе биде ставен на Common Regional Market. Сега, тука имаме мало, дали е отворен Балкан, Common Regional Market, но очигледно во делот на германските приоритети, заедничкиот пазар е ставен како приоритет и до ноември ќе се гледа да се ефектуираат сите оние дополнителни меморандуми за да тоа профункционира како што треба. И ќе завршам само на крај, бидејќи не ги спомнавме, имаме и поддршка од страна на германската амбасада. Заменикот амбасадор кој е заложен за економски прашања, Ото Граф, исто така дел од работната група и помага во фацилитирање на некои од овие работи, така да интересот очигледно постои. Треба да најдеме начин како сега тој интерес да го закотвиме и во институциите за да почнат да работат и соодветно да одговорат на сите предизвици, особено сега кога е почнат процесот на европска интеграција, односно процесот на преговори. До сега беше забавно, ќе се оди во Брисел, ќе ни кажат што треба све да се имплементира, но од ноември почиња процесот во кој што ние ќе треба да дадеме отчет што све имаме сработено. Тогаш почиња забавниот дел и тогаш ќе видиме колку ние како држава сме спремни да го започнеме тој процес. Така да тој ханимун во однос на супер односи со Европска Унија и така натаму, некако ќе заврши во ноември, после ќе се види кои се вистински работници, кои не, исто како со компаниите. Кој ќе издржи во процесот, кој нема, кој ќе инвестира во процесот, а кој ќе заостанува наназад. Нема да ве одземам повеќе време, ви благодарам на присутните, ви благодарам вас. Секако ние ќе продолжиме да работиме и понатаму на овие теми. Тоа е обезбедено, така да ќе слушате и гледате повеќе од нас во периодот што доаѓа. Ви благодарам на сите.